Апостолски дела, глава 1. Во првата книга о Теофиле го напишав се она што Исус почна да го врши и учи до денот кога се вознесе, откако преку Светиот Дух им даде заповеди на апостолите кои ги беше избрал, на коим се представи жив по своето страдање, со многу веродостојни докази, јавувајки им се 40 дена и им зборуваше за Божиото царство. И додека беше заедно со нив, им заповеда да не се оддалечуваат од Ерусалим, туку да го чекаат ветувањето на Таткото, што го чувте од мене. Јован крштеваше во вода, а вие ќе бидете крстени во Светиот Дух не по многу дни. А собраните го прашаа со овие зборови: Господи, сега ли ќе го востановиш Израелевото царство? А тој им рече: Не е ваше да ги знаете времињата и настаните, што Таткото ги одреди со својата власт. Туку ќе примите сила кога Светиот Дух ќе слезе на вас и ќе ми бидете сведоци како во Ерусалим, така и во цела Јудеја и во Самарија и се до крајот на земјата. И кога го рече тоа, се вознесе пред нивните очи и еден облак го зеде од пред нивните погледи. И кога гледаа кон небото, додека тој се вознесуваше, ете двајца мажи во бела облека застанаа покрај нив и им рекоа: Мажи, галилејци, зошто стоите и гледате во небото? Овој Исус, кој од вас се вознесе во небото, ќе дојде така како што го видовте да оди во небо. Тогаш се вратија во Ерусалим од гората која се вика Маслинова, што е близу до Ерусалим, еден саботен ден одење. И кога влегоа во куќата, се искачија во горната одаја каде живееја Петар и Јован, Јаков и Андреј, Филип и Тома, Вартоломеј и Матеј, Јаков, Алфеев и Симон Зилот, и Јакововиот брат Јуда. Сите овие еднодушно и постојано беа во молитва, заедно со некои жени и со Марија, Исусовата мајка, и со неговите браќа. А во тие дни Петар стана меѓу браќата, а имаше собрано множество, околу 120 души, и рече: Браќа, требаше да се исполни писмото што Светиот Дух го прорече преку Давидовата уста за Јуда, кој им беше предводник на оние кои го фатија Исуса. Тој беше во нашиот број и беше добил дел од службава, имено тој придоби нива со злосторничка плата и падна ничкум и пукна посредина и се истури целата негова утроба. И тоа им стана познато на сите жители на Ерусалим, така што нивата е наречена на нивниот јазик Акелдама, што значи крвна нива. Зашто во книгата на псалмите е напишано: Неговиот дом да биде пуст и да нема кој да живее во него, а неговата служба да ја прими друг. И така потребно е пак еден од оние луѓе кои беа со нас за сето време, откако Господ Исус дојде при нас и си отиде од нас, почнувајки од Јовановото крштевање до денот кога се вознесе од нас да биде сведок заедно со нас на неговото воскресение. И поставија двајца, Јосифа, наречен Варсава, наречен Јуст, и Матиј, и се помолија велејки: Господи, ти кој ги познаваш срцата на сите, покажи ни кого си го избрал од овие двајца, да го прими местото во оваа служба и во апостолството, од кое отстапи Јуда, за да отиде на свое место. И фрлија жребка за нив, и жребката падна за Матија, и тој се вброи во 11-те апостоли. Глава 2. А кога дојде денот на Педесетница, сите беа заедно на исто место. И од ненадеж стана шум од небото, како кога дува силен ветер, и ја исполни целата куќа во која седеа.
и им се јавија јазици како од оган, кои се разделија и над секого од нив застана по еден. И тие сите се наполнија со Светиот Дух и почнаа да зборуваат на други јазици, како што Духот им даваше да говорат. А тогаш се наоѓаа во Ерусалим, побожни јудејци, од сите народи под небото. И кога се чу шумот, се собра народот и се збуни, зашто секој слушаше како зборуваат на неговиот јазик. Сите се восхитуваа и чудеа, велејки: «Ете, зар сите што зборуваат не се галилејци? Тогаш, како ние го слушаме секој својот јазик во кој сме родени? Партијаните и мидјаните, елемитите и жителите на Месопотамија, Јудеја и Кападокија, Понт и Азија, Фригија и Памфилија, Египет и од краиштата на Ливија, околу Киринија и римјаните кои дошле, јудејците и прозелитите, критјаните и арабјаните, ги слушаме како зборуваат на нашите јазици за големите Божји дела. Сите се восхитуваа и во недоумие си велеа еден на друг: «Што може да биде ова?» Други пак се подсмевнуваа и велеа: «Се напиле сладко вино». А Петар стана со 11-мината и го подкрена гласот и им рече: «Јудејци и сите вие кои живеете во Ерусалим, знајте го ова и послушајте ги моите зборови. Овие луѓе не се пијани, како што мислите вие, зашто е едва и третиот час на денот, туку тоа е кажаното преку пророкот Јоил. Во последните денови, вели Господ, ке излеам од својот дух на секое тело, и вашите синови и вашите ќерки ке пророкуваат, и вашите младенци ке гледаат видения, а вашите старци ке сонуваат соништа. Исто така, во тоа време, и на своите слуги и на своите слугинки ке излеам од мојот дух, и ке пророкуваат, ке направам чудеса горе на небото, а знаци долу на земјата. Крв и оган и пареа од дим, сонцето ке се претвори во темнина, и месечината во крв, пред да дојде великиот и славен Господов ден. И секој кој ќе го повика Господовото име, ке се спаси. Мажи Израелци, чујте ги овие зборови. Бог во вашата средина го потврди Исуса Назареецот со сили, чуда и знаци, што Бог ги направи преку Него меѓу вас, како што знаете самите. Вие Него, откако беше предаден според одредената волја и промисла Божја преку рацете на беззакониците, го распнавте и убивте. Но Бог го ослободи од смртните болки и го подигна, зашто не беше можно смртта да го задржи. Зашто Давид вели за Него: «Постојано го гледам Господа пред себе. Тој ми е оддесно, за да не се поместам. Затоа се развесели моето срце и се зарадува мојот јазик, а и моето тело ќе почива во надеж, зашто нема да ја оставиш мојата душа во подземјето, ниту ќе дозволиш твојот светец да види распаѓање. Ти ми ги покажа патиштата на животот, ќе ме исполниш со веселба пред своето лице. Мажи, браќа, можам да ви речам слободно за патриархот Давид, дека умре и беше погребан и дека неговиот гроб е при нас до денешен ден. Но бидејќи беше пророк и зашто знаеше дека Бог му вети со заклетва дека од родот на неговите бедра ќе подигне некого на неговиот престол, предвидувајќи за воскресението на Христа, рече: ниту беше оставен во подземјето, ниту телото му се распадна. Бог го воскресна овој Исус, за кое ние сите сме сведоци. И така подигнат со Божјата десница, тој го прими од Таткото ветениот Свети Дух и го излеа ова што го гледате и слушате. Зашто Давид не се вознесе на небесата, но самиот рече:
му рече Господ на мојот Господ, седни оддесно до мене, додека не ги положам твоите непријатели како подножје на твоите нозе. И така, нека сиот Израелев дом знае веродостојно дека Бог го направи Господ и Христос, овој Исус кого вие го распнавте. А кога го чуја тоа, ги засегна во срцето и му рекоа на Петра и на другите апостоли: «Мажи, браќа, што да правиме?» А Петар им рече: «Покајте се и секој од вас нека се крсти во името на Исуса Христа за проштавање на вашите гревови и ќе примите дар на Светиот Дух, зашто ова ветување е за вас и за вашите деца и за сите далечни, колку што ќе ги повика Господ, нашиот Бог». И уште со многу други зборови сведочеше и ги опоменуваше велејки: «Спасете се од ова расипано поколение». И така се крстија оние кои го прифатија неговото слово. И во тој ден се приклучија околу 3000 души. И беа постојани во апостолското учење и обштувањето, и во раскршувањето на лебот и во молитвите. А страв влезе во секоја душа, зашто апостолите правеа многу чудеса и знаци. А сите кои поверуваа беа заедно и се им беше општо. И продаваа стоки и имоти и тоа го делеа на сите, секому според неговата потреба. И секој ден беа постојано и еднодушно во храмот, раскршуваа леб по домовите и примаа храна со радост и просто срце. Фалејки го Бога, беа омилени кај сиот народ, а секој ден Господ ги додаваше оние кои се спасуваа. Глава 3. Петар и Јован одеа во храмот во деветтиот молитвен час. Тогаш носеа еден човек хром од раѓање. Него го поставуваа секој ден пред храмската врата, наречена Красна, за да проси милостина од оние кои влегуваа во храмот. Штом ги виде тој Петар и Јован, кога сакаа да влезат во храмот, запроси да му дадат милостина. А Петар, заедно со Јован, се вгледа во него и му рече: «Погледај не!» Меѓутоа тој внимаваше на нив, чекајки само да добие нешто од нив. Но Петар му рече: «Немам ни сребро, ни злато, но што имам, тоа ти давам. Во името на Исуса Христа, Назареецот, стани и оди». Тогаш го фати за десната рака и го исправи, а нему веднаш му зацврснаа стапалата и глуждовите, па скокна, се исправи и прооди. И сони влезе во храмот, скокајки и фалејки го Бога. Така целиот народ го виде како оди и го фали Бога, и го препознаа дека е тоа оној кој седеше пред красната врата на храмот поради милостина, и се исполнија со восхит и беа вон себе заради она што му се случи. А бидејќи тој се држеше за Петар и Јован, сиот зачуден народ се собра околу нив во тремот, наречен Соломонов. А кога Петар го виде тоа, му проговори на народот: «Мажи, Израелци, зошто се чудите на ова, или зошто гледате на нас, како ние со своја сила или побожност направивме овој да оди? Бог Авраамов, Исаков и Јаковов, Бог на нашите татковци, го прослави својот син Исуса, кого вие го предадовте и од кого се одрековте пред Пилата, кога тој одлучи да го ослободи. Вие се одрековте од светецот и праведникот и молевте да ви се подари еден убиец, а го убивте зачетникот на животот, кого Бог го воскресна од мртвите, зашто сме ние сведоци. И затоа што веруваме во неговото име, неговото име го зацврсти овој кого го гледате и познавате, а верата до која доаѓаме преку него –
му даде целосно здравје пред сите вас. И сега, браќа, знам дека вие, како и вашите началници, го направивте тоа од незнаење, но Бог на тој начин го исполни тоа што го навестуваше однапред, преку устата на сите пророци, дека неговиот Христос ќе пострада. Затоа покајте се и обратете се, за да ви бидат избришани гревовите, за да дојдат од лицето на Господа времиња на освежување и да го испрати предскажаниот за вас Исуса Христа, кого небото треба да го прими до времето, кога ќе биде воспоставено се, за кое Бог зборуваше од древноста преку устата на своите свети пророци. Зашто Мојсеј рекол: Господ Бог ќе ви издигне од вашите браќа пророк како мене. Слушајте го него во се што ќе ви рече. А секоја душа која не ќе го послуша тој пророк, ќе биде истребена од народот. А и сите пророци од Самоила и натаму, колку што зборуваа, ги навестуваа овие денови. Вие сте синови на пророците и на заветот, што Бог го склучи со вашите татковци, кога му рече на Авраама: «Во твоето семе ќе бидат благословени сите племиња на земјата». Бог првин вам ви го воскресна својот слуга Исуса и ви го испрати за да ве благослови, со тоа што секого од вас ќе го одврати од вашите зли дела. Апостолски дела, глава 1. Во првата книга о Теофиле го напишав се она што Исус почна да го врши и учи до денот кога се вознесе, откако преку Светиот Дух им даде заповеди на апостолите кои ги беше избрал, на коим се представи жив по своето страдање, со многу веродостојни докази, јавувајки им се 40 дена и им зборуваше за Божиото царство. И додека беше заедно со нив, им заповеда да не се оддалечуваат од Ерусалим, туку да го чекаат ветувањето на Таткото, што го чувте од мене. Јован крштеваше во вода, а вие ќе бидете крстени во Светиот Дух не по многу дни. А собраните го прашаа со овие зборови: Господи, сега ли ќе го востановиш Израелевото царство? А тој им рече: Не е ваше да ги знаете времињата и настаните, што Таткото ги одреди со својата власт. Туку ќе примите сила кога Светиот Дух ќе слезе на вас и ќе ми бидете сведоци како во Ерусалим, така и во цела Јудеја и во Самарија и се до крајот на земјата. И кога го рече тоа, се вознесе пред нивните очи и еден облак го зеде од пред нивните погледи. И кога гледаа кон небото, додека тој се вознесуваше, ете двајца мажи во бела облека застанаа покрај нив и им рекоа: Мажи галилејци, зошто стоите и гледате во небото? Овој Исус, кој од вас се вознесе во небото, ќе дојде така како што го видовте да оди во небо. Тогаш се вратија во Ерусалим од гората која се вика Маслинова, што е близу до Ерусалим, еден саботен ден одење. И кога влегоа во куќата, се искачија во горната одаја каде живееја Петар и Јован, Јаков и Андреј, Филип и Тома, Вартоломеј и Матеј, Јаков, Алфеев и Симон Зилот, и Јакововиот брат Јуда. Сите овие еднодушно и постојано беа во молитва, заедно со некои жени и со Марија, Исусовата мајка, и со неговите браќа. А во тие дни Петар стана меѓу браќата, а имаше собрано множество, околу 120 души, и рече: Браќа, требаше да се исполни писмото што Светиот Дух го прорече преку Давидовата уста за Јуда, кој им беше предводник на оние кои го фатија Исуса. Тој беше во нашиот број и беше добил дел од службава, имено
тој придоби нива со злосторничка плата, и падна ничкум, и пукна посредина, и се истури целата негова утроба. И тоа им стана познато на сите жители на Ерусалим, така што нивата е наречена на нивниот јазик Акелдама, што значи крвна нива. Зашто во книгата на псалмите е напишано, неговиот дом да биде пуст и да нема кој да живее во него, а неговата служба да ја прими друг. И така потребно е пак еден од оние луѓе кои беа со нас за сето време, откако Господ Исус дојде при нас и си отиде од нас, почнувајки од Јовановото крштевање до денот кога се вознесе од нас да биде сведок заедно со нас на неговото воскресение. И поставија двајца, Јосифа, наречен Варсава, наречен Јуст, и Матиј, и се помолија велејки, Господи, Ти кој ги познаваш срцата на сите, покажи ни кого си го избрал од овие двајца, да го прими местото во оваа служба и во апостолството, од кое отстапи Јуда, за да отиде на свое место. И фрлија жребка за нив, и жребката падна за Матија, и тој се вброи во 11-те апостоли. Глава 2. А кога дојде денот на Педесетница, сите беа заедно на исто место. И од ненадеж стана шум од небото, како кога дува силен ветер, и ја исполни целата куќа во која седеа. И им се јавија јазици како од оган, кои се разделија и над секого од нив застана по еден. И тие сите се наполнија со Светиот Дух, и почнаа да зборуваат на други јазици, како што Духот им даваше да говорат. А тогаш се наоѓаа во Ерусалим побожни јудејци од сите народи под небото. И кога се чу шумот, се собра народот и се збуни, зашто секој слушаше како зборуваат на неговиот јазик. Сите се восхитуваа и чудеа, велејки, ете, зар сите што зборуваат не се галилејци? Тогаш, како ние го слушаме секој својот јазик во кој сме родени? Партијаните и мидјаните, елемитите и жителите на Месопотамија, Јудеја и Кападокија, Понт и Азија, Фригија и Памфилија, Египет и од краиштата на Ливија, околу Киринија и римјаните кои дошле, јудејците и прозелитите, критјаните и арабјаните, ги слушаме како зборуваат на нашите јазици за големите Божји дела. Сите се восхитуваа и во недоумие си велеа еден на друг. Што може да биде ова? Други пак се подсмевнуваа и велеа. Глава 5. А еден човек по име Ананија со својата жена Сапфира продаде еден имот и задржа од цената со знаење на жената, а донесе еден дел и го стави пред нозете на апостолите. А Петар му рече, Ананија, зошто сатаната го исполни твоето срце, да го излажеш Светиот Дух и да задржиш од цената на нивата? Не беше ли твоја додека не беше продадена? И кога ја продаде, не беше ли во твоја власт? Зошто го науми тоа нешто во своето срце? Не ги излага луѓето, туку Бога. Кога Ананија ги чу зборовите, падна и издивна. И голем страв ги обзеде сите кои го чуја тоа. А помладите станаа, го завиткаа, го изнесоа и го погребаа. А кога поминаа околу 3 часа, влезе и неговата жена, не знаејки што станало. И Петар ја праша, кажи ми дали за толку ја продадовте нивата? И таа рече, да, за толку. А Петар и рече, зошто се согласивте да го искушувате Господовиот Дух? Еве, веќе пред вратата се нозете на оние кои го погребаа твојот маж, ке те изнесат и тебе. И веднаш падна до неговите нозе и издивна.
а кога младите луѓе влегоа, ја најдоа мртва. Ја изнесоа и ја погребаа до нејзиниот маш. И голем страф ја опфати целата црква и сите кои го чуја тоа. И преку апостолските раце стануваа многу знаци и чуда во народот. И сите беа еднодушни во Соломоновиот трем. Од другите пак, никој не се осмелуваше да им се присоедини, меѓутоа народот ги величаше многу. А повеќе верни беа присоединети кон Бога, множествата на мажи и жени, така што изнесуваа болни на улиците и ги полагаа на постели и носилки, та барем Петровата сенка да падне на некого од нив. Се собираше во Ерусалим и множество од околните градови и носеа болни и измачувани од нечисти духови. И сите се исцелуваа. Тогаш станаа првосвештеникот и сите кои беа со него, имено Садукејската ерес, се наполнија со завист, ги фатија апостолите и ги фрлија во обшта темница. Но во ноќта Господов ангел ја отвори вратата на темницата, ги изведе и им рече: «Одете и истапете во храмот, говорете му ги на народот сите зборови за овој живот». Штом тие го чуја тоа, влегоа во храмот пред разденување и поучуваа. А кога дојдоа, првосвештеникот и оние кои беа со него, ги свикаа Синедрионот и сите старешини на Израелевите синови и испратија да ги доведат. А кога служителите дојдоа, не ги најдоа во темницата, се вратија и известија: «Ја најдовме темницата заклучена и добро обезбедена, и стражарите како стојат пред вратата, но кога ја отворивме, внатре не најдовме никого». Кога ги чуја овие зборови, храмските старешини и свештеничките главатари беа во недоумие заради нив, што би можело тоа да биде. Но некој дојде и им јави: «Ене ги мажите кои ги затворивте во темница, стојат во храмот и го поучуваат народот». Тогаш управителот на храмот со служителите отиде и ги доведе, но не на сила, зашто се боеа од народот да не ги каменува. И кога ги доведоа, ги поставија пред Синедрионот. И првосвештеникот ги праша: «Зар не ви забранивме строго да не поучувате во тоа име? А еве, вие го наполнивте Ерусалим со својата наука и сакате да ја фрлите крвта на тој човек на нас». А Петар и апостолите во одговор рекоа: «Треба да го слушаме Бога повеќе отколку луѓето. Бог на нашите татковци го воскресна Исуса, кого вие го обесивте на дрво и го убивте. Бог со својата десница го возвиси него за началник и спасител, за да му даде покаяние на Израел и проштавање на гревовите. Ние сме сведоци за тоа и Светиот Дух, кого Бог им го даде на оние кои му се покоруваат». Кога го чуја тоа, се налутија многу и имаа намера да ги убијат. Но тогаш во Синедрионот стана еден фарисеј по име Гамалиел, учител на законот, почитуван од целиот народ, и заповеда да ги изведат луѓето надвор, и им рече: «Мажи, Израелци, помислете добро што ќе им направите на тие луѓе, зашто пред овие денови се крена Тевда, кој зборуваше за себе дека е нешто големо, и кон него се присоединија околу 400 луѓе. Тој беше убиен, а сите кои го слушаа се распрснаа и беа уништени. По него, во време на пописот на населението, се крена Јуда Галилеецот и повлече многу народ по себе, и тој загина, и сите кои го слушаа се распрснаа. А сега ви велам, оставете ги овие луѓе и пуштите ги, зашто ако овие замисли или ова дело се од луѓе, ќе пропадне, но ако е од Бога,
неќе можете да го уништите. Пазете да не станете борци против Бога. Тогаш го послушаа и ги повикаа апостолите. И ги изнатепаа и им забранија да зборуваат за Исусовото име. И ги пуштија. Тие пак си отидоа од Синедрионот со радост, зашто беа удостоени да претрпат понижување за Исусовото име. Така не прекратија секој ден да поучуваат и да го проповедаат Евангелието, во храмот и по куќите, дека Исус е Христос. Глава 6. Во тие денови, кога учениците се намножија, елинистите се побунија против евреите, зашто нивните вдовици беа запоставувани при секојдневното делење на помош. Тогаш, 12-мината ги повикаа сите ученици и рекоа: «Не е право ние да го оставиме Божиото Слово и да служиме околу трпезите. Затоа, браќа, најдете меѓу себе 7 мажи, добро посведочени, полни со Дух Свети и мудрост, на кои да им ја довериме таа должност, а ние и натаму ќе им се посветиме на молитвата и на службата на Словото». И предлогот му се допадна на целото множество, па ги избраа Стефана, маж полн со вера и со Светиот Дух, потоа Филипа, Прохора, Никанора, Тимона Пармена и Никола, прозелит од Антиохија. Нив ги поставија пред апостолите, а овие, кога се помолија, ги положија рацете на нив. А Божиото Слово растеше и бројот на учениците во Ерусалим се зголемуваше многу. И големо множество во свештеници и се подчинија на верата. А Стефан, полн со благодат и сила, правеше големи чудеса и знаци во народот. Но станаа некој од синагогата, наречена на либертинците, на киринејците, на александрийците и на оние од Киликија и Азија, и се препираа со Стефана. И не можеа да им се спротиват на мудроста и на духот со кој зборуваше. Тогаш наговорија луѓе, кои изјавија: «Го чувме како хули против Мојсеја и Бога». Така ги побунија и народот, и старешините, и книжниците, и нападнаа на него. Го фатија и го изведоа пред Синедрионот. Поставија и лажни сведоци, кои рекоа: «Овој човек непрекратно хули против ова свето место и законот, зашто чувме како зборува дека овој Исус, Назареецот, ќе го разурне ова место и ќе ги измени обредите, што ни ги предаде Мојсеј». А сите кои седеа во Синедрионот го насочија погледот во него и видоа дека лицето му е слично на лице на ангел. Глава 7. Тогаш првосвештеникот рече: «Така ли е тоа?» А тој рече: «Браќа и татковци, чујте, Бог на славата му се јави на нашиот татко Авраам, кога престојуваше во Месопотамија, пред да се насели во Харан, и му рече: „Излези од својата земја и својот род, и појди во земјата што ќе ти ја покажам“. Тогаш тој излезе од халдејската земја и се насели во Харан, и оттаму, по смртта на татко му, Бог го пресели во оваа земја, во која што живеете сега. Но не му даде наследство во неа, ни една стапка од земјата, туку му вети, додека уште немаше дете, дека ќе им ја даде во наследство, нему и на неговото семе по него. Имено, Бог му рече дека неговите потомци ќе бидат придојденици во туѓа земја и ќе бидат поробени и мачени 400 години. Но јас ќе му судам на народот, рече Бог, на кој ќе му робуваат, а потоа ќе излезат и ќе ми служат на ова место. И му го даде заветот на обрезанието. И така на Авраама му се роди Исак,
и го обрза на осмиот ден, а на Исака Јаков, а на Јакова 12-те патриарси. А патриарсите му завидоа на Јосифа и го продадоа во Египет. Но Бог беше со него и го испави од сите негови неволи и му даде благодат и мудрост пред фараонот, египетскиот цар, кој го постави за управител на Египет и на целиот свој дом. Тогаш настана глад и голема беда во целиот Египет и Ханаан. И нашите татковци не можеа да најдат храна. А кога Јаков чу дека има жито во Египет, ги испрати таму нашите татковци за прв пат. Кога дојдоа повтор пат, Јосиф им се откри на своите браќа. И фараонот научи за Јосифовото потекло. Тогаш Јосиф испрати и го повика татка си Јакова и целиот род, 75 души. И така Јаков слезе во Египет, каде умре, тој и нашите татковци. И го пренесоа во Сихем и го положија во гробот, што Аврам го беше купил за сребро во Сихем, од Еморовите синови. Колку повеќе се приближуваше ветеното време за кое Бог му се заколна на Авраама, толку повеќе народот се зголемуваше и се намножи во Египет, додека во Египет не завладеа нов цар кој не знаеше за Јосифа. Тој постапуваше лукаво со нашиот народ и ги измачуваше нашите татковци, присилувајки ги да ги фрлаат своите деца, за да не останат живи. Во тоа време се роди Мојсей, кој му беше мил на Бога. 3 месеци го одгледуваа во татковиот дом, а кога го напуштија, го зеде фараоновата керка и си го одгледа за син. И Мојсей ја изучи целата египетска мудрост и беше силен во своите зборови и дела. А кога наврши 40 години, му дојде на ум да ги посети своите браќа, синовите Израелеви. И кога виде како еден страда неправедно, го одбрани и го одмазди угнетуваниот, убивајки го египтјаниот, мислејки дека неговите браќа ќе разберат дека Бог преку неговата рака им дава избавување, но тие не разбраа. А на идниот ден дојде меѓу нив додека се тепаа и се обиде да ги смири, велејки: «Луѓе, вие сте браќа, зошто правите неправда еден на друг?» Но оној кој му правеше неправда на својот ближен го турна и рече: «Кој те постави тебе за началник и за судија над нас? Сакаш ли и мене да ме убиеш, како што го уби египтјанинот вчера?» Заради тој збор, Мојсей избега и стана придојденик во Мадијамската земја, каде му се родија 2 сина. Кога поминаа 40 години, му се јави ангел во пустината на Синајската гора, во пламенот на запалена капина. Кога Мојсей го виде тоа, се зачуди на гледката, а кога се приближуваше, за да разгледа, се чу гласот Господов: «Јас сум Бог на твоите татковци, Бог Авраамов, Исаков и Јаковов». Мојсей се растрепери и не се осмели да погледа. Тогаш Господ му рече: «Собуј ги обувките од своите нозе, зашто местото на кое стоиш е света земја. Навистина го видов измачувањето на мојот народ во Египет и го чув неговото воздивнување, и слегов да го избавам, и сега дојди да те испратам во Египет. Овој Мојсей, од кого се откажаа со зборовите, кој те постави тебе за началник и за судија, Бог него го испрати преку ангелот, кој му се јави во капината за началник и за избавител. Тој ги изведе правејки чудеса и знаци во Египет, во Црвеното море и во пустината 40 години. Тоа е Мојсей, кој им рече на Израелевите синови: «Бог ќе ви издигне меѓу вашите браќа
пророк како мене, не го послушајте го. Тоа е оној кој во заедницата во пустината беше со ангелот, кој му зборуваше на Синајската гора, и со нашите татковци, оној кој ги прими живите зборови, за да ни ги предаде нам. Нашите татковци не сакаа да го послушаат, го отфрлија и се свртија со срцето кон Египет, зборувајки му на Арона: направи ни богови кои ќе одат пред нас, зашто не знаеме што стана со Мојсеја, кој не изведе од Египет. И во оние денови направија теле и му принесоа жртва на идолот, и се веселеа пред делото на своите раце. Тогаш Бог се сврте од нив и ги предаде да му служат на небесното воинство, како што е напишано во книгата на пророците: Доме Израелев, мене ли ми принесувате заклани животни и жртви 40 години во пустината? Туку го носевте молоховиот шатор и звездата на богот Рафан, кипови што ги направивте, за да им се поклонувате. Затоа ќе ве преселам потаму од Вавилон. Нашите татковци го имаа со себе шаторот на сведоштвото во пустината, како што го заповеда тоа оној кој му зборуваше на Мојсеја да направи според образецот што го видел. Нашите татковци го примија и го внесоа со Исуса, кога ја зазедоа земјата на народите, кои Бог ги протера пред нашите татковци. И така беше се до Давидовите денови. Овој најде милост пред Бога и затоа измоли да му најде живеалиште на Јакововиот Бог. А Соломон му изгради дом, а Севишниот не живее во ракотворни храмови, како што вели пророкот: небото ми е престол, а земјата е подножие на моите нозе. Каков дом ќе ми изградите, говори Господ, или какво ќе биде местото за моја починка? Не го направи ли се тоа мојата рака? Тврдоглави и со необрезани срца и уши, вие секогаш му се противевте на Светиот Дух. Како вашите татковци, така и вие. Кого од пророците не го гонеа вашите татковци и ги убија оние кои однапред го навестуваа доаѓањето на праведникот, чии предавници и убијци вие станавте сега, вие кои го примивте законот преку служење на ангели и не го запазивте? Кога го чуја тоа, многу се налутија во своите срца и чкртаа со забите на него. А тој, полн со Светиот Дух, погледна на небото, ја виде Божијата слава и Исуса, како стои оддесно на Бога, и рече: еве, ги гледам отворени небесата и човечкиот син како стои оддесно на Бога. Тогаш извикаа со силен глас, ги затнаа своите уши и се нафрлија еднодушно на него, и го исфрлија од градот и фрлаа камења на него. А сведоците ги оставија своите облеки до нозете на едно момче, кое се викаше Савле, и фрлаа камења на Стефана, кој повикуваше велејки: Господи Исусе, прими го мојот дух. Тогаш падна на колена и извика со силен глас: Господи, не земе им го ова за грев. И кога го рече тоа, заспа. Глава 8. Во оној ден стана и големо гонење против црквата во Ерусалим. И сите, освен апостолите, се распрснаа по краиштата на Јудеја и Самарија. А побожни луѓе го погребаа Стефана и направија голем плач над него. Савле пак ја запустуваше црквата, влегувајки во куќите, извлекуваше мажи и жени и ги предаваше во темница. Оние кои беа распрснати одеа проповедувајки го словото. Така Филип дојде во главниот град на Самарија и им го проповедаше Христа. И народот еднодушно внимаваше на Филиповите зборови и ги слушаше и ги гледаше чудата што ги правеше.
зашто нечистите духови излегуваа со голема викотница, а мнозина фатени и хроми беа исцелени. И стана голема радост во оној град. А порано во тој град се наоѓаше еден човек по име Симон, кој правеше магии и го зачудуваше самарискиот народ, зборувајки за себе дека е нешто големо. Овој го слушаа сите, од мал до голем, велејки: «Ово е голема Божја сила», а го слушаа затоа што долго време ги восхитуваше со своите магии. А кога му поверуваа на Филипа, кој го проповедаше Евангелието за Божиото царство и за името на Исуса Христа, се крштаваа мажите и жените. И самиот Симон поверува и откако беше крстен, продолжи со Филипа, гледајки ги знаците и големите сили што се збиднуваа, се восхитуваше. А кога апостолите, кои беа во Ерусалим, чуја дека Самарија го прими Божиото Слово, им ги испратија Петра и Јована, кои слегоа и се помолија за нив, за да го примат Светиот Дух, зашто уште ни на еден од нив не беше слегол, а само беа крстени во името на Господа Исуса. Тогаш ги положија рацете на нив и тие го примија Светиот Дух. А кога Симон виде дека Светиот Дух се дава со полагање на апостолските раце, им понуди сребреници, велејки: «Дајте ми ја мене таа власт на кого ќе ги положам рацете да го прими Светиот Дух». Но Петар му рече: «Нека одат во пропаст твоите сребреници заедно со тебе, зашто си помислил да го добиеш Божиот дар со сребреници. Нема за тебе ни дел, ни учество во оваа работа, зашто твоето срце не е право пред Бога. Затоа покај се од оваа твоја нечесност и моли го Господа да ти ја прости помислата на твоето срце. Зашто гледам дека си во горчлива жолчка и во оковите на неправдата». А Симон во одговор рече: «Молете му се вие на Господа за мене, за да не ме најде ништо од она што рековте». Тие пак, откако посведочија и го кажаа Господовото слово, се вратија во Ерусалим, проповедувајќи им го Евангелието на многу самариски села. И Господов ангел му рече на Филипа: «Стани и оди кон југ, по патот што се спушта од Ерусалим кон Газа, и то е пуст». Тој стана и отиде. И ете, маш етиопец, скопеник, дворјанин на етиопската царица Кандакија, кој беше одговорен на целата и ризница, а беше дошол во Ерусалим да се поклони. И на враќање седеше во својата кола и го читаше пророкот Исаја. А духот му рече на Филипа: «Приближи се и придружувај ја колата». Кога Филип притрча и чу дека оној го чита пророкот Исаја и рече: «Како би можел да разберам ако некој не ме упати?» И го повика Филипа да се качи и да седне со него. А местото од писмото што го читаше беше ова: «Беше одведен како овца на колење, и како што јагнето е немо пред оној кој го стриже, така неа отвори својата уста. Во неговото понижување му беше укинат судот. Кој ќе го изброи неговото поколение, зашто неговиот живот се зема од земјата?» Тогаш етиопјанецот во одговор му рече на Филипа: «Те молам, за кого го вели ова пророкот? За себе или за некој друг?» А Филип ја отвори устата и почнувајки од тоа писмо му проповедаше за Исуса. А кога патувајки дојдоа до некоја вода, етиопјанецот рече: «Еве вода, што ми пречи да се крстам?» А Филип рече: «Ако веруваш од се срце, можеш». Тој одговори и рече: «Верувам дека Исус Христос е Божји син». И заповеда да застане колата и двајцата, Филип и етиопјанецот слегоа во водата и го крсти. А кога излегоа од водата, Господовиот дух го зеде Филипа и етиопјанецот веќе не го виде, но продолжи радосно по својот пат, а Филип се најде во Азот, а потоа, поминувајки, го проповедаше Евангелието по сите градови додека не дојде во Кесарија.
глава 9. А Савле, кој се уште дишеше со закана и убиство против господовите ученици, отиде при првосвештеникот и измоли од него писма до синагогите во Дамаск. Ако најде таму некои следбеници на овој пат, мажи и жени, да ги доведе врзани во Ерусалим. Кога на својот пат му се приближи на Дамаск, одненадеж го осветли светлина од небото. И падна на земјата и чу глас, кој му рече: «Савле, Савле, зошто ме гониш?» А тој рече: «Кој си ти, Господине?» А тој рече: «Јас сум Исус, кого ти го гониш. Тешко е за тебе да се риташ против бодило». Тресејки се од страф и ужас, тој праша: «Господи, што сакаш да направам?» А Господ му рече: «Стани и влези во градот, и ќе ти се каже што треба да правиш». А мажите кои го придружуваа стоеа занемени, зашто го чуја гласот, а не видоа никого. И Савле стана од земјата, иако очите му беа отворени, не гледаше ништо. Тогаш го зедоа за рака и го воведоа во Дамаск. И беше слеп 3 дни, и не јадеше, ниту пиеше. А во Дамаск беше еден ученик по име Анании. И Господ му рече во привидение: «Анании!» А тој рече: «Еве ме, Господи!» А Господ му рече: «Стани и оди во улицата што се вика Права, и во јудината куќа побарај го тарсанецот наречен Савле. Зашто, ете, тој се моли, и виде во видение човек по име Анании, како влегува при него и ги полага рацете на него за да прогледа». Анании одговори: «Господи, чув од мнозина за тој човек колку зло им направил на твоите свети во Ерусалим. И тука има власт од свештеничките главатари да ги врзе сите оние кои го повикуваат твоето име». А Господ му рече: «Оди, зашто тој човек е мој избран сад, за да го изнесе моето име пред народите и пред царевите и пред Израелевите синови. Јас ќе му покажам колку треба да пострада за моето име». И Ананија отиде и влезе во куќата и ги положи рацете на него и рече: «Брате Савле, Господ Исус, кој ти се јави на патот по кој доаѓаше, ме испрати за да прогледаш и да се исполниш со Светиот Дух». И веднаш паднаа од неговите очи како лушпи и тој прогледа. Стана и беше крстен, и прими храна и закрепна. Неколку дена Савле помина со учениците кои беа во Дамаск, и веднаш го проповедаше Исуса по синагогите дека е тој Божи син. А сите кои го слушаа се восхитуваа и велеа: «Нели е овој кој во Ерусалим ги истреби оние кои го повикуваа ова име? И зар не дојде ваму за да ги поведе врзени пред свештеничките главатари?» Но Савле беше се посилен и ги збунуваше јудејците кои живееа во Дамаск, докажувајќи дека овој Исус е Месија, помазаник. И кога минаа многу дни, јудејците се одлучија да го убијат, но Павле узна за нивниот заговор, а тие ги чуваа градските врати дење и ноќе за да го убијат. Но учениците го зедоа и го спуштија ноќе во кошница преку ѕидот. А кога дојде во Ерусалим, се обедуваше да им се доближи на учениците, но сите се боеа од него, зашто не веруваа дека е ученик. Тогаш Варнава го зеде и го одведе при апостолите и им раскажа како патем го видел Господа и дека му зборуваше, и како во Дамаск проповедаше смело во Исусовото име. И со нив влегуваше во Ерусалим и излегуваше, проповедувајќи смело во Господовото име. Зборуваше и се препираше со елинистите и тие гледаа да го убијат. А кога браќата го научија тоа, го одведоа во Кесарија и оттаму го испратија во Тарс. И така црквите по цела Јудеја, Галилеја и Самарија беа во мир. Се изградуваа и одеа во Господовиот страв и со утехата на Светиот Дух се намножуваа. А кога Петар ги обиколуваше сите, дојде и при светите кои живееа во Лида. Таму најде еден човек по име Еней,
кој лежеше 8 години парализиран на постела. И Петар му рече: «Енеј, Исус Христос те исцелува, стани и направи си го леглото». И тој стана веднаш, и го видоа сите жители во Лида и во Сарон, и се обрнаа кон Господа. А во Јопија беше една ученичка по име Тавита, што преведено на елински значи срна. Таа беше полна со добри дела и милостини што ги правеше. Во оние денови се разболе и умре. Ја искапија и ја ставија во горната соба. А бидејќи Лида е близу до Јопија, учениците чуја дека Петар е во Лида и испратија при него два човека со молба: «Не се двоуми да дојдеш до нас». А Петар стана и отиде со нив. Кога дојде, го одведоа во собата и му пристапија сите вдовици плачејки и покажувајки му ги туниките и облеките што ги правеше срна додека беше со нив. А Петар ги истера сите надвор, клекна на колена и се помоли, и се сврте кон мртвото тело и рече: «Тавита, стани!» А таа ги отвори очите и кога го виде Петра, седна. А тој ја подаде раката и ја подигна. Потоа ги повика светите и вдовиците и им ја покажа жива. Тоа се разгласи по сета Јопија и мнозина поверуваа во Господа. Тој пак остана многу денови во Јопија, кај некој си кожар Симон. Глава 10. Во Кесарија беше некој човек по име Корнелија, стотник во така наречениот италски полк. Беше побожен и богобојазлив со сиот свој дом, кој му даваше многу милостини на народот и му се молеше на Бога постојано. Околу деветтиот час на денот виде јасно во видение Божји ангел, како доаѓа при него и му рече: «Корнелиј!» А тој погледна во него и исплашен рече: «Што е, Господи?» Му рече: «Твоите молитви и твоите милостини се воздигнаа до Бога и тој си спомнува за нив. И сега испрати луѓе во Јопија и повикај некој Симон, кој се вика Петар. Тој му е гостин на некој Симон, кожар, чија куќа е покрај морето. Тој ќе ти каже што треба да направиш». И кога си отиде ангелот кој му зборуваше, повика двајца свои слуги и еден побожен војник од оние кои беа постојано покрај него, и им кажа се и ги испрати во Јопија. А утре ден, додека тие патуваа и наближуваа до градот, Петар излезе околу шестиот час, се качи на покривот на куќата да се помоли. Огладне и посака да јаде, и додека му приготвуваа јадење, тој имаше видение и виде отворено небо и некаков сад, како големо платно да слегува и се спушта со своите четири краишта на земјата. Во него беа сите четвороножни животни и земни лазачи и небесни птици. И еден глас му рече: «Стани, Петре, заколи и јади». А Петар рече: «Никако, Господи, зашто уште никогаш не сум јал нешто погано и нечисто». И гласот повторно му се јави: «Она што Бог го очистил, ти не наречувај го погано». И тоа се случи три пати, и садот веднаш беше земен на небо. И додека Петар беше во недоумие во себе, што би можело да значи видението, што го виде, ете луѓето испратени од Корнелија, откако се распрашаа за Симоновата куќа, застанаа пред вратата и прашаа: «Дали е тука на гости Симон, наречен Петар?» И додека Петар уште размислуваше за видението, духот му рече: «Еве, те бараат тројца мажи. Туку стани, слези и оди со нив, не размислувајки зашто јас ги пратив». Тогаш Петар слезе при луѓето, испратени од Корнелиј при него, и рече: «Еве, јас сум оној кого го барате, зошто дојдовте?» А тие рекоа: «Стотникот Корнелија, маж праведен и богобојазлив, посведочен од целиот јудејски народ, прими заповед од свет ангел да те повика во својот дом и да чуе зборови од тебе.
тогаш ги повика внатре и ги нагости. А утреден стана и отиде со нив, и некои браќа од Јопија отидоа со него. На другиот ден влегоа во Кесарија, а Корнелија ги чекаше, откако ги повика своите роднини и блиските пријатели. А кога Петар влегуваше, Корнелија му излезе во пресред. Падна пред неговите нозе и се поклони. А Петар го подигна, велејки, «Стани, и јас сум само човек». И разговарајки со него, влезе и најде мнозина собрани. И им рече, «Вие знаете дека на јудеец не му прилега да се дружи со човек од друг род и да доаѓа при него. Но мене Бог ми покажа никого да не наречувам поган или нечист. Затоа дојдов без приговор, кога ме повикавте. Затоа прашувам, по која причина ме повикавте?» И Корнелија рече, «Пред 4 дена во овој час, во 9-тиот час, се молев во својот дом. И ете, пред мене застана човек во светла облека и рече, «Корнелија, послушана е твојата молитва и Бог си спомна за твоите милостини». И така испрати некого во Јопија и повикај го Симона, кој се вика Петар. Тој е гостин во куќата на Симона Кожарот покрај морето. Кога тој ќе дојде, ќе ти зборува. И веднаш пратив при тебе и ти направи добро што дојде. Сега тука сите сме пред Бога за да чуеме се што Господ ти заповедал. Тогаш Петар ја отвори устата и рече, «Вистина гледам дека Бог не гледа на лице, туку нему му е мил во секој народ оној кој се бои од него и кој прави правда. Вие го знаете словото што им го испрати на Израелевите синови, објавувајки го Евангелието на мирот преку Исуса Христа. Овој е Господ на сите. Вие знаете што се случи по сета Јудеја, почнувајки од Галилеја, по крштавањето што го проповедаше Јован. Го знаете Исуса од Назарет, како Бог го помаза со Светиот Дух и со сила, кој помина правејки добрини и оздравувајки ги сите кои ѓаволот ги измачуваше, зашто Бог беше со него. И ние сме сведоци за се што направи во јудејската земја и во Ерусалим. Него го убија, обесувајки го на дрво. Него Бог го воскресна на третиот ден и му даде да се јави, но не на сите луѓе, а на однапред од Бога избраните сведоци, нам, кои јадевме и пиевме со него по неговото воскресение од мртвите. И тој ни заповеда да му проповедаме на народот и да сведочиме дека тој е од Бога, определениот судија на живите и мртвите. Сите пророци сведочат за него, дека секој кој верува во него, ќе добие преку неговото име опростување на гревовите. Додека Петар уште ги зборуваше тие зборови, Светиот Дух слезе на сите кои го слушаа Словото. И се зачудија обрезаните верници кои дојдоа со Петра, дека и на народите се излеа дарот на Светиот Дух, зашто ги чуја како зборуваат јазици и го величаат Бога. Тогаш Петар рече, «Може ли некој да им ја забрани водата, да не се крстат овие кои го примија Светиот Дух, како и ние?» И заповеда да ги крстат во името на Исуса Христа. Тогаш го замолија да остане уште неколку денови. Глава 11. И апостолите и браќата во Јудеја чуја дека и народите го примиле Божјото Слово. И кога Петар дојде горе во Ерусалим, обрезаните се препираа со него, велејки, «Влезе кај необрезани луѓе и јадеше со нив». Тогаш Петар почна да им зборува и да им излага редум. «Бев во градот Јопија и се молев, и во занес имав видение, како некаков сад, како големо платно, што на своите четири краишта слегува од небото, и дојде до мене. Кога погледна во него и разгледав, видов во него четвароножни земни животни, и зверови, и лазачи, и небесни птици, и чув глас, кој ми рече, «Стани, Петре, коли и јади», а јас реков,
Ne, Господи, зашто ништо погано или нечисто никогаш не влегло во мојата уста. Тогаш гласот од небото ми рече повторпат: «Она што Бог го очистил, не наречувај го нечисто». Тоа се случи трипати и пак се беше одвлечено горе на небо. И ете, во тој час три човека, испратени од Кесарија до мене, застанаа пред куќата во која бевме. Тогаш духот ми рече да одам со нив, не размислувајки. И овие шестмина браќа дојдоа со мене и влеговме во куќата на човекот. Тогаш тој ни раскажа како во својата куќа видел ангел, кој застанал и му рекол: «Прати во Јопија и повикај го Симона, кој се вика Петар. Тој ќе ти каже зборови преку кои ќе се спасиш ти и целиот твој дом». И кога почнав да зборувам, Светиот Дух слезе на нив, како и на нас во почетокот. Тогаш се сетив на Господовите зборови: «Јован крштеваше со вода, а вие ќе бидете крстени во Светиот Дух». И така, ако Бог им даде ист дар, кога поверуваа во Господа Исуса Христа, како и нам, кој сум јас да можам да му го забранам тоа на Бога? Кога го чуја тоа, се смирија и го славеа Бога, велејки: «И така, Бог им даде и на народите покаяние за живот». А оние, кои беа распрснати заради гонењето, по Стефана поминаа се до Феникија, Кипар и Антиохија, не проповедајки му го никому словото, освен на јудејците. А некои од нив беа кипарци и киренејци, кои кога дојдоа во Антиохија им зборуваа и на грците, навестувајки го Господа Исуса. И Господовата рака беше со нив и голем број поверува и му се обрати на Господа. И кога веста за нив дојде до ушите на црквата во Ерусалим, го испратија Варнава во Антиохија. Тој дојде и ја виде Божијата благодат, се зарадува и ги опоменуваше сите да останат во Господа со одлучно срце. Имено тој беше добар човек, полн со Светиот Дух и со вера. И големо множество се присоедини кон Господа. Тогаш отиде во Тарс да го побара Савла, и кога го најде, го доведе во Антиохија. И така цела година се собираа во црквата и поучија големо множество. И прво во Антиохија учениците ги нарекоа христијани. Во тие денови пророци од Ерусалим слегоа во Антиохија. И едниот од нив по име Агав стана и објави преку духот дека ќе биде голем глад по целиот свет, кој беше при Клаудиј. Тогаш учениците одлучија секој според своите можности да им испрати помош на браќата во Јудеја. Тоа и го направија, испраќајќи им на старешините преку Варнава и Савла. Глава 12. Во тоа време царот Ирод се зафати да измачува некој кој и припаѓаа на црквата, и го погуби со меч Јовановиот брат Јаков. И кога виде дека тоа им се допадна на јудејците, го фати и Петра, а беа денови на безквасните лебови. Го фати и го фрли во темница, предавајќи им го на четири стражи, од по четири војника, да го чуваат со намера да го изведе пред народот по Пасхата. И така, Петра го чуваа во темницата, а црквата постојано му се молеше на Бога за него. И кога Ирод сакаше да го изведе, во истата ноќ Петар спиеше меѓу двајца војници, окован во двојни вериги, а стражарите пред вратата ја чуваа темницата. И ете, Господов ангел застана и светлина блесна во собата. Тој го чукна Петра по ребрата, го разбуди и му рече: «Стани бргу!» И веригите му паднаа од рацете. Тогаш ангелот му рече: «Опаши се и обуј ги своите сандали». Петар направи така и му рече уште: «Наметни ја својата облека и дојди по мене». И излезе и тргна по него и не знаеше дека тоа што ангелот го направи е вистинско, но мислеше дека гледа привид. Така ги изминаа првата и втората стража и дојдоа до железната врата која води во градот.
таа им се отвори сама. И излегоа и преминаа една улица, а ангелот веднаш отстапи од него. И кога Петар дојде на себе си, рече: «Сега на вистина знам дека Господ го испрати својот ангел и ме избави од Иродовата рака и од се што очекуваше јудејскиот народ». Согледувајки го тоа, дојде до куќата на Марија, мајката на Јована, наречен Марко, каде беа собрани мнозина да се молат. И кога чукна на дворната врата, дојде слугинката по име Рода да наслушне, и кога го препозна Петровиот глас, од радост не ја отвори вратата, туку втрча и јави дека Петар стои пред вратата. А тие и рекоа: «Ти си луда!» Но таа и натаму тврдеше дека е вистина. Тие рекоа: «Тоа е неговиот ангел!» А Петар продолжуваше да чука. И кога ја отворија вратата, го видоа и се восхитија. Тој им мавна со раката да молчат и им раскажа како Господ го изведе од темница и рече: «Јавете им за ова на Јакова и на браќата». Потоа излезе и отите на друго место. А кога се раздени, настана немал смут меѓу војниците. Што бидна со Петра? И кога го побара и не го најде, Ирод ги сослуша стражарите и заповеда да ги погубат. И слезе од Јудеја во Кесарија и таму престојуваше. И беше гневен на тирците и сидонците, но тие дојдоа еднодушно при него. И откако го придобија царевиот собар власта, замолија за мир, зашто нивната земја внесуваше храна од царската земја. Во определениот ден Ирод, облечен во царска облека, седна на престолот пред народот и одржа говор пред нив. А народот извика: «Глас Божји, а не човечки!» Тогаш веднаш Господов ангел го удри, зашто не му воздаде слава на Бога, и беше изеден од црви и издивна. А Божиото слово растеше и се умножуваше. А Варнава и Савле, откако ја исполнија службата, се вратија од Ерусалим, земајки го со себе Јована, наречен Марко. Глава 13. Во Антиохиската црква имаше пророци и учители: Варнава и Симеон, наречен Нигер, па Луций, Киринеец, Манаин, кој беше воспитан заедно со четворовласникот Ирод, и Савле. И кога му служеа на Господа и постеа, Светиот Дух рече: «Одвојте ми ги Варнава и Савла за делото за кое ги повикав». Тогаш, откако постеа и се помолија, ги положија рацете на нив и ги пуштија. И така тие, испратени од Светиот Дух, слегоа во Селевкија и оттаму отпловија за Кипар. И кога дојдоа во Саламина, го проповедаа Божиото Слово во јудејските синагоги, а го имаа и Јована за помошник. И кога го поминаа целиот остров до Пафос, најдоа некој магепсник, лажен пророк, јудеец, по име Варисус, кој беше со проконзулот Сергиј Павле, умен човек. Овој ги повика Варнава и Савле и посака да го чуе Божиото Слово, но им се спротистави Елим, магепсникот, зашто така се преведува неговото име, настојувајки да го одврати проконзулот од верата. Тогаш Савле, кој се вика и Павле, исполнет со Светиот Дух, го насочи погледот кон него и рече: «О, ти полн со секакво лукавство и злоба, ѓаволски сине, непријателу на секоја праведност, нема ли да престанеш да ги искривуваш правите Господови патишта? И еве, сега Господовата рака паѓа на тебе. Ќе бидеш слеп и за некое време не ќе го гледаш сонцето». И во истиот миг паднаа на него мрак и темнина. И тој одеше наоколу и бараше луѓе кои ќе го водат. Тогаш проконзулот, откако виде што стана, поверува, восхитувајки се на Господовата наука. А Павле и неговите придружници отпловија од Пафос и дојдоа во Памфилиската Пергија.
тука Јован се оддели од нив и се врати во Ерусалим, а тие заминаа од Пергија и дојдоа во Писидиска Антиохија, и влегоа во синагогата во саботен ден и седнаа. А по читањето на законот и пророците, старешините на синагогата испратија до нив да им кажат: «Браќа, ако имате некакво утешно слово за народот, зборувајте». Тогаш Павле стана, мавна со раката и рече: «Мажи Израелци и вие други, кои се боите од Бога, чујте! Бог на овој израелски народ ги избра нашите татковци и го издигна народот во туѓина, во египетската земја, и со воздигната рака ги изведе од таа земја. И околу 40 години ги трпеше во пустината, и уништи 7 народи во Ханаанската земја, и им ја даде во наследство нивната земја, за околу 450 години. Потоа им ги даде судиите до пророкот Самоил. Оттогаш побараа цар и Бог им го даде Саула, синот Кисов, човек од Венјаминовото племе, за 40 години. Кога го отфрли овој, им го подигна за цар Давида, за кого посведочи и рече: «Го најдов Давида, синот Есеев, човек по моето срце, кој ќе ја исполни целата моја волја». Од неговото потомство Бог, според ветувањето, му го подигна на Израел, спасителот Исуса, откако Јован, пред неговото доаѓање, му проповедаше на целиот израелски народ покајно крштевање. А кога Јован ја исполни својата должност, велеше: «Јас не сум оној што вие мислите, туку ете, по мене иде еден кому не сум достоен да му ги одврзам обувките на нозете. Браќа, синови на Авраамовиот род, и вие кои се боите од Бога меѓу нив, нам ми е испратено словото за ова спасение, зашто жителите на Ерусалим и нивните началници не го познаа, туку го осудија и така ги исполнија пророчките зборови, што се читаат секоја сабота. Иако не најдоа никаква вина која заслужува смрт, бараа од пилата да го погуби. И кога исполнија се што е напишано за него, го симнаа од дрвото и го положија во гроб. Но Бог го воскресна од мртвите, и повеќе денови им се јавуваше на оние кои со него од Галилеја отидоа горе во Ерусалим, а кои се сега негови сведоци пред народот. И ние ви го проповедаме Евангелието за ветувањето, дадено на татковците, дека Бог го исполни на нас, нивните деца, кога го воскресна Исуса, како што е напишано во вториот псалм: «Ти си мој син, јас те родив денес», а дека го воскресна од мртвите и дека веќе не се враќа во гниењето, рече вака: «Вам ќе ви ги исполнам светите и верните зборови Давидови». Затоа и во друг псалм вели: «Нема да дозволиш твојот светец да види гниење». А Давид му послужи на своето поколение и според Божјата волја заспа и им се придружи на своите татковци и виде гниење, а оној кого Бог го воскресна не виде гниење. И така, мажи браќа, знајте дека преку овој ви се навестува простување на гревовите. И од се што не можевте да се оправдате преку Мојсеевиот закон, преку него се оправдува секој кој верува. И така, гледајте да не дојде на вас што е речено во пророците: «Видете, вие кои презирате, чудете се и исчезнете, зашто јас правам дело во вашите денови, дело во кое нема да поверувате, ако некој би ви раскажувал». А кога излегуваа, ги молеа да им ги проповедаат овие зборови и во идната сабота. Кога собирот се разотиде, многу јудејци и прозелити, кои го почитуваа Бога, појдоа по Павла и Варнава. Тие им зборуваа и ги наговоруваа да останат во Божјата благодат. А во идната сабота се собра скоро целиот град да го чуе Божјото слово.
а кога јудејците видоа множество, се исполнија со завист и со хулење говореа против Павловите зборови. Тогаш Павле и Варнава им рекоа одлучно: «Требаше најнапред вам да ви се проповеда Божјото Слово, но бидејќи вие го отфрлате од себе и не се сметате достојни за вечниот живот, еве, ние им се обраќаме на народите, зашто Господ ни заповеда така: те поставив за светлина на народите, да им бидеш спасение до крајот на земјата». Кога народите го чуја тоа, се радуваа и го славеа Господовото Слово, и поверуваа мнозина, кои беа определени за вечниот живот. И Господовото Слово се распространуваше по целата земја, а јудејците ги поттикнаа угледните и побожните жени и градските првенци и подигнаа гонење против Павла и Варнава, и ги изгонија од своите предели. Овие го истресоа правото од своите нозе против нив и дојдоа во Иконија, а учениците се исполнија со радост и со Светиот Дух. Глава 14. Во Иконија влегоа заедно во јудејската синагога и зборуваа така што поверуваа големо множество јудејци и грци. Но јудејците, кои не ги послушаа, ги побунија и ги огорчија душите на многу божците против браќата. Овие пак останаа тука долго време, проповедајки смело во Господа, кој сведочеше за словото на својата благодат и овозможуваше нивните раце да прават знаци и чуда. И множеството во градот се раздели. Едни беа со јудејците, а други со апостолите. Кога многобожците и јудејците со своите старешини се нафрлија врз нив да ги измачуваат и да ги убијат со камења, тие научија за тоа и избегаа во ликаонските градови, Листра и Дарвија, и во нивната околина, и таму го проповедаа Евангелието. Во Листра седеше некој човек немокен во нозете, хром од мајчината утроба, кој никогаш не одел. Тој го слушаше Павла кога зборуваше, а кога Павле го погледна, виде дека има вера за исцелување, и му рече со силен глас: «Исправи се на своите нозе». И тој скокна и прооде. А множеството народ, кога виде што направи Павле, го подигна својот глас велејки на ликаонски: «Боговите станаа како луѓе и слегоа при нас». И го нарекоа Варнава Зевс, а Павла Хермес, зашто тој беше началник на Словото. А свештеникот на Зевсовото светилиште, што се наоѓаше пред градот, доведе јунци и носеше венци пред вратата и сакаше заедно со народот да принесе жртва. Но кога го чуја тоа апостолите, Варнава и Павле, ги раскинаа своите облеки, се втурнаа меѓу народот и извикаа велејки: «Мажи, зошто го правите тоа? И ние сме луѓе како вас, но ви проповедаме да се обратите од тие суети кон живиот Бог, кој ги создаде небото и земјата, морето и се што е во нив, кој во минатите поколенија ги пушти сите народи да одат по своите патишта, и сепак никогаш не прекратуваше да сведочи за себе си со своите добрини, давајки ви од небото дождови и плодоносни времиња, и полнејки ги вашите срца со храна и веселба». Изборувајки за тоа, одвај успеаа да го запрат народот да не им принесе жртва. Но стигнаа јудејци од Антиохија и Иконија и го наговорија народот. Го каменуваа Павла и го извлекоа од градот, мислејки дека е мртов. Меѓутоа, кога учениците се собраа околу него, тој стана и влезе во градот, а утре ден отиде со Варнава во Дерва. Откако го навестија Евангелието во оној град и придобија многу ученици, се вратија во Листра, Иконија и Антиохија. Ги утврдуваа душите на учениците и ги советуваа да бидат постојани во верата и дека треба преку многу неволи да влезат во Божјото царство.
и кога им определија старешини во одделните цркви, се помолија со пост и му ги предадоа на Господа во кого поверувале. Потоа, поминувајќи низ Писидија, дојдоа во Памфилија и, откако го проповедаа словото во Перга, слегоа во Аталија, а оттаму отпловија во Антиохија, откаде и беа предадени на Божијата благодат за делото што го завршија. И кога пристигнаа и ја собраа црквата, раскажаа што се направил Бог со нив и како им ја отворил вратата на верата на народите. И останаа подолго време со учениците. Глава 15. А некои дојдоа од Јудеа и ги учеа браќата: ако не се обрежете според Мојсеевиот обичај, не можете да се спасите. А кога Павле и Варнава се впуштија во немала расправа со нив, определија Павле и Варнава и уште некој од нив да се искачат во Ерусалим при апостолите и старешините заради тоа прашање. И така, испратени од црквата, поминаа низ Феникија и Самарија, раскажувајки за обратувањето на народите и правејки им голема радост на сите браќа. Кога стигнаа во Ерусалим, беа примени од црквата, од апостолите и старешините, и раскажаа се што направил Бог со нив. Тогаш станаа некои од фарисејската следба, кои поверуваа и рекоа дека треба да бидат обрезани и да им се нареди да го пазат Мојсеевиот закон. Апостолите и старешините се собраа да ја разгледаат таа работа и, бидејќи настана големо расправање, Петар стана и им рече: «Мажи, браќа, вие знаете дека Бог веќе од првите денови ме избра меѓу вас, за да го чујат народите од мојата уста словото на Евангелието и да поверуваат. И Бог, кој ги познава срцата, посведочи на нив, кога им го даде Светиот Дух, како и нам, и не постави никакви разлики меѓу нас и нив, зашто преку вера ги очисти нивните срца. Зошто сега го искушувате Бога, ставајки им на вратот на учениците јарем, кого ни нашите татковци ни ние не можевме да го носиме? Но ние веруваме дека ќе се спасиме исто како и тие, преку благодатта на Господа Исуса». Тогаш замолкна целото множество и ги слушаа Варнава и Павла, кои раскажуваа колку чуда и знаци направи Бог преку нив меѓу народите. Кога тие свршија да зборуваат, проговори Јаков и рече: «Мажи, браќа, послушајте ме, Симон ви кажа како Бог најпрво се погрижи да си земе луѓе од народите за своето име. И со тоа се слагаат пророчките зборови, како што е напишано: после ова ќе се вратам и пак ќе го изградам Давидовиот дом, кој падна, и пак ќе ги изградам неговите урнатини, и пак ќе го подигнам, за да го побараат Господа другите луѓе и сите народи, кои се наречуваат со моето име, говори Господ, кој ги прави овие работи. Познати му се на Бога сите негови дела од вечноста. Затоа сум на мнение дека не треба да ги вознемируваме оние кои од многобожците му се обраќаат на Бога, туку да им се напише да се воздржуваат од она што е онечистено од идолите, од блудство, од удавено и од крв. Зашто Мојсеј има проповедници од давни времиња, во секој град го читаат во синагогите секоја сабота. Тогаш апостолите и старешините со целата црква одлучија да изберат меѓу себе некои луѓе и да ги испратат со Павла и Варнава во Антиохија: Јуда, наречен Варсава, и Сила, водечки луѓе меѓу браќата, и по нив го испратија ова писмо: апостолите и старешините, ваши браќа, ги поздравуваат браќата од народите во Антиохија, Сирија и Киликија, бидејќи чувме дека некој од нас, на кој ништо не им заповедавме, ве збуниле со зборови и ги смутиле вашите души,
одлучивме еднодушно да избереме мажи и да ги пратиме при вас со нашите возлюбени Павле и Варнава, со луѓето кои ги предадоа своите души за нашиот Господ Исус Христос. И така, ви ги испраќаме Јуда и Сила, кои ќе ви го соопштат и усно истово, имено, Светиот Дух, и ние одлучивме да не ставаме на вас никакво друго бреме, освен овие потребни работи, да се воздржувате од жртвуваното на идолите, од крв и од удавено, и од блудство. Ако се пазите од тоа, добро ќе направите. Бидете здрави. И така пратените слегоа во Антиохија, го собраа народот и го предадоа писмото. А кога го прочитаа, се зарадуваа на утехата. Јуда пак и Сила, кои и самите беа пророци, ги тешеа и ги утврдуваа браќата со многу зборови. И откако поминаа таму некое време, браќата ги испратија со мир при оние кои ги беа пратиле. Сила пак одлучи да остане таму, а Павле и Варнава останаа во Антиохија, каде заедно со многу други поучуваа и го проповедаа Господовото Слово. По неколку дена, Павле му рече на Варнава, да се вратиме пак и да ги посетиме браќата по сите градови, каде го проповедавме Господовото Слово, за да видиме како се. А Варнава сакаше да го поведат со себе Јована, наречен Марко, а Павле сметаше дека не треба да го водат оној кој се одделил од нив во Памфилија и не беше пошол со нив на дело. И дојде до расправа така што се разделија еден од друг. Варнава го зеде со себе Марка и отплови за Кипар, а Павле го избра Сила и тргна предаден од браќата на Господовата благодат. И поминуваше низ Сирија и Киликија и ги утврдуваше црквите. Глава 16. И така пристигнаа во Дервија и Листра. И ете таму беше еден ученик по име Тимотеј, син на јудејка која веруваше, и на татко грк. Браќата во Листра и Иконија сведочеа добро за него. Павле посака да го поведе со себе, го зеде и го обреза заради јудејците кои беа по оние места, зашто сите знаеа дека татко му е грк. И додека одеа по градовите, им ги предаваа одредбите што беа определени од апостолите и старешините во Ерусалим за да ги пазат. А црквите така се утврдуваа во верата и секој ден нивниот број беше се поголем. Ги поминаа Фригиската и Галатската земја, зашто Светиот Дух им забрани да го проповедаат Словото во Азија. А кога дојдоа спроти Мисија, се обидоа да отидат во Витанија, но Исусовиот Дух не им дозволи. И така поминаа низ Мисија и слегоа во Троада. И на Павла му се јави ноќно видение. Некој македонец застана пред него и му се молеше велејки: «Дојди во Македонија, помогни ни!» И кога го вида видението, веднаш побаравме да отидеме понатаму во Македонија, заклучувајки дека Бог не повикал да им го проповедаме Евангелието. Потоа отпловивме од Троада и патувавме право кон Самотрак, а на идниот ден во Неапол, а понатаму во Филипи, римска колонија и прв град во оној дел на Македонија. Во тој град престојувавме неколку дена, а во саботата излеговме надвор од градската врата кон реката, каде што имаа обичај да се молат, и седнавме и им зборувавме на собраните жени. И некоја богобојазлива жена по име Лидија, продавачка на пурпурно платно од градот Тиатир, слушаше, и Господ и го отвори срцето да внимава на Павловите зборови. А кога беше крстена таа и нејзиниот дом, не замоли, велејки: «Ако ме признавате за верна на Господа, влезете во мојот дом и останете». И не принуди. А кога еднаш одевме на молитва, несретна некоја девојка, слугинка, која имаше предскажувачки дух и која со вражење им донесуваше голема печалба на своите господари.
та одеше по Павла и по нас, викајки: «Овие луѓе се слуги на Севишниот Бог, кои ни проповедаат пат на спасение». Тоа го правеше многу денови. А кога му досади на Павла, се заврти и му рече на духот: «Ти заповедам во името на Исуса Христа да излезеш од неа». И излезе во истиот час. Кога нејзините господари видоа дека излезе и нивната надеж за печалба, ги одвлекоа Павла и Сила до пазарот пред началниците. Кога ги приведоа пред заповедниците, рекоа: «Овие луѓе, кои се јудејци, го бунат нашиот град и проповедаат обичаи кои ние како римјани не смееме да ги прифатиме ни да ги вршиме». И заедно се крена народот против нив, а заповедниците им ги скинаа облеките и наредија да ги бијат со стапови. И откако и мудрија многу стапови, ги фрлија во темница и му заповедаа на темничарот да ги чува добро. Откако прими таква заповед, тој ги фрли во внатрешниот дел на темницата и нозете им ги стави во клада. Околу полноќ, Павле и Сила се молеа и со песна го славеа Бога, а затворениците ги слушаа. Но одеднаш стана силен потрес, така што се стресоа основите на темницата. Во истиот миг се отворија сите врати и на сите им паднаа оковите. А чуварот на темницата се разбуди и кога ги виде отворените врати на темницата, го извади мечот и сакаше да се убие, мислејки дека затворениците избегале. Но Павле викна со силен глас, велејки: «Не прави си себе си никакво зло, зашто сите сме тука». А тој побара светлина, истрча внатре и треперејки падна пред Павле и Сила. Ги изведе и рече: «Господини, што треба да правам за да се спасам?» Тие пак рекоа: «Верувај во Господа Исуса и ќе се спасиш ти и твојот дом». И им го проповедаа Господовото слово нему и на сите кои беа во неговиот дом. И тој ги зеде во истиот час на ноќта, им ги изми раните од ударите и веднаш се крсти и тој и сите негови. Тогаш ги одведе горе во куќата, постави трпеза и се зарадува со целиот дом, зашто поверуваа во Бога. А кога се раздени, заповедниците испратија судски службеници и рекоа: «Пушти ги оние луѓе». Темничарот му ги рече тие зборови на Павла, велејки: «Заповедниците пратија да ве пуштам, затоа сега излезете и одете си со мир». Но Павле им рече: «Откако нас, римски граѓани, без предходна истрага, јавно не биеа и не фрлија во темница, а сега сакаат да не пуштат тајно, никако, туку самите да дојдат и нека не изведат». Судските служители им ги соопштија овие зборови на заповедниците, а тие се исплашија кога чуја дека се римски граѓани и дојдоа, се извинија, ги изведоа и ги замолија да си отидат од градот. И кога излегоа така од темницата, дојдоа при Лидија, ги видоа браќата и ги утешија и си отидоа. Глава 17. И кога поминаа преку Амфипол и Аполонија, пристигнаа во Солун каде имаше јудејска синагога. И по својот обичај, Павле влезе при нив и три саботи редум расправаше со нив од писмото, толкувајки и докажувајки дека Христос требаше да пострада и да воскресне од мртвите, и дека е тој Месија, Исус, кого јас ви го проповедам. И некој од нив се убедија и се дружеа со Павла и Сила, а исто така и големо множество побожни грци и не малку угледни жени. Но јудејците, поттикнати од завист, зедоа неколку лоши улични мажи, собраа народ и предизвикаа неред во градот и ја нападнаа Јасоновата куќа и бараа да ги изведат пред народот. А кога не ги најдоа, ги одвлекоа Јасона и некој од браќата пред градските началници, викајки:
оние кои го превртеа наопаку целиот свет дојдоа и тука, и Јасон ги прими, и сите тие работат против кесаревите заповеди, тврдејќи дека има друг цар, Исус. Така ги побунија народот и градските началници, кога го чуја тоа, и откако добија сигурност од Јасона и од другите, ги пуштија. А браќата веднаш, уште во ноќта, ги испратија Павла и Сила во Берија. Тие, кога дојдоа таму, отидоа во јудејската синагога. Овие беа поблагородни од оние во Солун, зашто го примија словото сосем подготвено, и секој ден го испитуваа писмото дали е така. И мнозина од нив поверуваа, а од угледните елински жени и мажи немалку. А кога солунските јудејци узнаа дека Павле и во Берија го проповеда Божиото Слово, дојдоа и таму и го раздвижија и го побунија народот. Тогаш браќата веднаш го испратија Павла кон приморието, а Сила и Тимотеј останаа таму. Придружниците пак го доведоа Павла до Атина и откако примија заповед за Сила и Тимотеј да дојдат што поскоро при него, заминаа. Додека Павле ги чекаше во Атина, духот му се огорчи длабоко, гледајќи го градот полн со идоли, и расправаше со јудејците во синагогата и со побожните, и секој ден на собиралиштето со оние кои би се нашле таму. А некои од епикурејските и стоичките философи почнаа да се препираат со него, па едни велеа: «Што сака да каже овој празнословец?» А други: «Се гледа дека проповеда туѓи богови, зашто проповедаше за Исуса и за воскресението». Тогаш го зедоа, го одведоа на Ареопагот и рекоа: «Можеме ли да знаеме каква е таа нова наука што ја проповедаш? Со чудни тврдења ни ги полниш ушите. Затоа сакаме да знаеме што е тоа». А сите атињани и странците меѓу нив имаа време само за тоа да кажат или да чујат некаква новост. Тогаш Павле застана среде Ареопагот и рече: «Луѓе, атињани, гледам по се дека сте многу побожни. Имено, минувајки и наблюдувајки ги вашите светини, најдов и жртвеник, на кого е напишано: на непознатиот Бог. И така, тоа што вие непознавајки го, го почитувавте. Јас ви го проповедам тоа. Бог, кој го создаде светот и се што е во него, како господар на небото и на земјата, не живее во ракотворни храмови, ниту прима служба од човечки раце, како да има потреба од нешто, бидејќи тој самиот им дава на сите живот, здив и се. Тој исто направи целиот човечки род да потекнува од еден човек и да се насели по лицето на целата земја, откако им определи одредени времиња и граници на нивните живеалишта, за да го бараат Бога, не били го напипале и нашле некако, зашто тој не е далеку од ниеден од нас, зашто во него живееме, се движиме и постоиме, како што и некој од вашите поети рекле: и ние сме негов род. И бидејќи сме Божји род, не треба да мислиме дека Божеството е како злато, или сребро, или камен, како творба на човечката уметност и замисла. И така, не гледајки на времињата на незнаењето, Бог сега им заповеда на луѓето да се покајат сите и насекаде, зашто определил ден кога ќе му суди праведно на целиот свет, преку човекот кого го определил за тоа, давајки им на сите уверување со тоа што го воскресна од мртвите. А кога чуја за воскресението од мртвите, едни се подигруваа, а други рекоа: ќе те слушаме друг пат за тоа. Така Павле си отиде од нив. Сепак некои мажи се прилепија при него и поверуваа, меѓу кои беа и Дионисий, Ареопагит, жената по име Дамара и други со нив. Глава 18. Потоа Павле тргне од Атина и дојде во Коринт. Таму најде еден јудеец по име Акила, родум од Понт,
кој неодамна беше дошол од Италија, заедно со својата жена Прискила, зашто Клауди заповеда сите јудејци да го напуштат Рим. Дојде при нив зашто беше со истиот занает, остана кај нив и работеше, зашто нивниот занает беше да прават шатори, а секоја сабота расправаше во синагогата и ги убедуваше јудејците и грците. А кога Сила и Тимотеј слегоа од Македонија, Павле беше подбудуван во духот ревносно да сведочи на јудејците дека Исус е Месија. Но бидејќи тие се противеа и хулеа, тој ги истресе своите облеки и им рече: «Вашата крв на вашите глави, јас сум чист и отсега ќе одам при народите». И се премести оттаму и дојде во домот на некој си Тиций Јуст, богобојазлив човек, а чија куќа беше до синагогата. И Крисп, началник на синагогата, со целиот свој дом поверува во Господа, и многу коринтијани кои го слушаа поверуваа и се крштеваа. А Господ му рече на Павла ноќе во видение: «Не бој се, но зборувај и не замолкнувај, зашто јас сум со тебе, и никој нема да те допре, за да ти направи некакво зло, зашто имам многу народ во овој град». И така преседе година и 6 месеци и ги поучуваше во Божјото Слово. А кога Галион беше управител на Ахаја, јудејците се подигнаа еднодушно против Павла и го доведоа пред судската столица, велејки: «Овој човек ги наговорува луѓето да го почитуваат Бога спротивно на законот». Кога Павле сакаше да ја отвори устата, Галион им рече на јудејците: «Ако беше прашање за некаква неправда или за злодело, о јудејци, се разбира, би требало да ве трпам. Но ако тоа е прашање за некој збор, за имињата и за вашиот закон, разгледајте сами, јас не сакам да бидам судија во тие работи». И ги истера од судската столица. Тогаш сите грци го фатија началникот на синагогата со стена и го биеа пред судската столица, а Галион не сакаше ни да знае за тоа. Павле остана таму уште многу денови и тогаш се прости со браќата и отплови за Сирија, а со него Прискила и Акила. Во Кенхреа ја острига главата, зашто имаше завет за тоа. А кога стигнаа во Ефес, ги остави, а самиот влезе во синагогата да расправа со јудејците. А кога го замолија да остане подолго време, не се согласи. Туку се прости со нив и рече: «Без друго празникот што иде, треба да го поминам во Ерусалим. И ако му биде угодно на Бога, пак ќе се вратам при вас». И отплови за Ефес. Кога стигна во Кесарија, се искачи во Ерусалим, ја поздрави црквата и слезе во Антиохија. И откако помина таму некое време, излезе и ги обиколуваше редум Галатската област и Фригија, утврдувајќи ги сите ученици. А некој си јудеец по име Аполос, родум Александриец, човек красноречив и мошне упатен во писмата, дојде во Ефес. Тој беше поучен во Господовиот пат и со својот распален дух зборуваше и учеше точно за Исуса, иако го знаеше само Јовановото крштавање. Тој почна да проповеда смело во синагогата, а кога чуја Прискила и Акила, го зедоа при себе и му го изложија поточно Божиот пат. Кога сакаше да замине за Ахаја, браќата го охрабрија и им напишаа на учениците да го примат. Кога дојде, многу им помогна на оние кои беа поверувале преку благодатта, зашто тој силно и јавно ги побиваше јудејците, докажувајќи од писмата дека Исус е Христос. Глава 19. А кога Аполос беше во Коринт, Павле, откако ги помина горните области, дојде во Ефес и тука најде некои ученици. Им рече: «Дали го примивте Светиот Дух, кога поверувавте?» Му одговорија: «Не сме ни чуле дека дошол Светиот Дух».
уште им рече: «А во што се крстивте?» А тие рекоа: «Во Јовановото крштавање». А Павле рече: «Јован крштаваше покајно крштавање, велејки му на народот да верува во оној кој ќе дојде по него, односно во Исуса. Кога го чуја тоа, се крстија во името на Господа Исуса. И кога Павле ги положи рацете на нив, Светиот Дух слезе на нив. Изборуваа јазици и пророкуваа, а беа вкупно околу 12 мажи. Тогаш влезе во синагогата и таму зборуваше смело 3 месеци за Божјото царство и се трудеше да ги убеди. Но бидејќи некои беа корави и непокорни, изборуваа зло за патот пред множеството. Тој отстапи од нив и ги оддели учениците. И секојдневно проповедаше во училиштето на некој си тиран. Тоа продолжи 2 години, така што сите кои живееа во Азија, јудејците и грците, го чуја Господовото слово, а Бог правеше необични чуда преку Павловите раце, така што кога врз болните ставаа и крпи за пот и прегачи од неговото тело, и болестите ги оставаа и лошите духови излегуваа од нив. А некои од јудејците, кои скитаа и ги заколнуваа духовите, почнаа да го повикуваат името на Господа Исуса, велејки им: «Ве заколнуваме во Исуса, кого Павле го проповеда». Тоа го правеа 7 синови на некој си јудеец Скева, главен свештеник. Но лошиот дух во одговор им рече: «Го познавам Исуса и Павле го знам, но кои сте вие?» И човекот во кого беше лошиот дух скокна на нив, ги совлада сите и покажа против нив таква сила, што голи и ранети побегнаа од таа куќа. Тоа го научија сите јудејци и грци, кои живееа во Ефес, и страв ги обзеде сите, а името на Господа Исуса се величаше. А мнозина од оние кои беа поверувале, доаѓаа и исповедувајки се, ги кажуваа своите дела. А од оние кои се занимаваа со магии, мнозина ги донесуваа своите книги на куп и ги гореа пред сите. И кога ја пресметаа нивната цена, најдоа дека вредат 50.000 сребреници. Така Господовото слово растеше силно и преовладуваше. Кога се сврши тоа, Павле науми во духот, поминувајки низ Македонија и Ахаја, да отиде во Ерусалим, велејки: «Штом ќе бидам таму, треба да го видам и Рим». И испрати во Македонија 2 своји помошници, Тимотеа и Ераста, а самиот остана уште некое време во Азија. Во тоа време се подигна немал бунт заради патот, зашто некој човек по име Димитрий, сребренар, кој правеше сребрени артемидини храмови и на уметниците им донесуваше немала печалба, ги собра и нив и работниците на такви нешта и рече: «Мажи, вие знаете дека нашата благосостојба доаѓа од оваа работа, а гледате и слушате дека овој Павле не само во Ефес, туку речиси во цела Азија, убеди и одврати големо множество, велејки дека богови направени со раце не се богови. Но не постои само опасност да изгуби углед ова наше занимање, туку и храмот на големата божица Артемида нема да биде сметан за ништо и да му се наштети на величието на онаа која ја почитува сета Азија и целиот свет». Кога го чуја тоа, полни со гнев, викаа, велејки: «Голема е Ефеската Артемида!» И целиот град се побуни и еднодушно навлегоа во театарот и ги одвлекоа македонците Гај и Аристарх, Павлови сопатници. А кога Павле сакаше да влезе меѓу народот, учениците не го пуштија. А некои од азиските началници, кои му беа пријатели, испратија при него и го помолија да не се појавува во гледалиштето. Едни викаа едно, а други друго, зашто собранието беше збунето и повеќето не знаеа зошто се беа собрале. Тогаш го поттикнаа од народот Александра, кого јудејците го туркаа напред.
Александар пак мавна со раката и сакаше да даде објаснение пред народот. Но кога дознаа дека е јудеец, сите викаа едногласно и викаа околу два часа. Голема е Ефеската Артемида. Најпосле градскиот писар го смири народот и рече: Ефесци, кој е оној човек кој не знае дека градот Ефес е чувар на храмот на големата Артемида и на нејзиниот кип, што падна од небото? Бидејќи тоа е неоспорно, вие треба да бидете мирни и да не преземате ништо непромислено. Ги доведовте овие луѓе, кои ниту го ограбија храмот, ниту хулат на нашата Божица. Затоа, ако Димитрий и уметниците кои се со него имаат тужба против некого, судиштата заседаваат и проконзулите се тука, нека се тужат едни со други. Ако барате нешто друго, тоа ќе биде решено во собранието, зашто ни се заканува опасност да бидеме обвинети заради денешниот бунт, зашто не постои никаква причина со која можеме да го оправдаме собирот. Кога го рече тоа, го распушти собирот. Глава 20. Кога стивна вревата, Павле ги повика учениците, ги посоветува, се прости со нив и тргна да отиде во Македонија. Откако ги помина оние краишта и ги ободри со многу зборови, дојде во Грција. Таму остана 3 месеци, бидејќи јудејците направија заговор против него. Кога сакаше да отплови за Сирија, реши да се врати преку Македонија и го придружуваа до Азија Сосипатер Пиров од Берија, солунците Аристарх и Секунд, Гај од Дервија и Тимотеј Тихик и Трофим од Азија. Тие отидоа напред и не чекаа во Троада, а ние отпловивме од Филипи после деновите на бесквасните лебови и за 5 дни дојдовме при нив во Троада, каде поминавме 7 дена. А кога во првиот ден на седмицата се состанавме да раскршуваме леб, Павле разговараше со нив, зашто сакаше да замине утреден. Го продолжи словото до полноќ, а во горната соба, каде се бевме собрале, имаше многу светилки. А едно момче, по име Евтих, кое седеше на прозорецот, го фати длабок сон и тоа, додека Павле зборуваше подолго, совладено од сонот падна од третиот кат долу и го дигнаа мртво. Но Павле слезе, му се фрли, го прегрна и рече: «Не возбудувајте се, зашто неговата душа е во него». Потоа отиде горе, раскрши леб и јаде, и им зборуваше долго, се до зората, и тогаш отпатува. А момчето го доведоа живо и се утешија многу. Ние тргнавме порано со бродот и отпловивме во Асос, откаде требаше да го земеме Павла, зашто така беше порачал, сакајки да оди пеш. А кога се состана со нас во Асос, го зедовме и дојдовме во Митилин. И оттаму отпловивме и утреден дојдовме спроти Хиос. На другиот ден стигнавме во Самос, откако престојавме во Трогилија, на идниот ден дојдовме во Милит. Павле реши да помине покрај Ефес, за да не се задржи подолго време во Азија, зашто му се брзаше, ако е можно да биде за денот на Педесетница во Ерусалим. Од Милит, Павле прати во Ефес да ги повикаат старешините на црквата, а кога дојдоа при него, им рече: «Вие знаете како го поминав со вас целото време, од првиот ден кога стапив во Азија, служејки му на Господа со сета понизност, со солзи и со искушенија, што ме најдоа од јудејските заговори, како не пропуштив да ви кажам се што е полезно и да ве поучам и јавно и по домовите, сведочејки им на јудејците и на грците покајание пред Бога и вера во нашиот Господ Исус. А сега, еве, врзан во духот, одам во Ерусалим не знаејки што ќе ми се случи во него. Освен што Светиот Дух ми сведочи во секој град, велејки дека ме чекаат окови и маки, но мене ни најмалку не ми е за душата.
само да го завршам радосно својот пат и службата, која ја примив од Господа Исуса, да го посведочам потполно Евангелието на Божијата благодат. И еве, сега знам дека сите вие, меѓу кои поминав проповедајќи го Царството Божјо, не ќе го видите веќе моето лице. Затоа ви сведочам во овој ден дека сум чист од крвта на сите вас, зашто не пропуштив да ви ја соопштам целокупната Божја намера. Внимавајте на себе и на целото стадо, во кое Светиот Дух ве постави за надгледувачи, за да ја пасете Божјата црква, која Тој ја придоби со својата крв. Јас знам дека по моето заминување ќе навлезат меѓу вас свирепи волци, кои нема да го штедат стадото, а и од вас самите ќе се подигнат мажи, кои ќе зборуваат изопачено, за да ги одвлечат учениците по себе. Затоа, бдејте и помнете дека 3 години, ноќе и дење, не прекратив да го советувам со солзи секој еден од вас. И сега ве препорачувам на Бога и на Словото на Неговата благодат, кое е во состојба да изградува и да даде наследство меѓу сите осветени. Сребро или злато, или облека, не посакав од никого. Самите знаете дека овие раце им послужија на моите потреби и на оние кои беа со мене. Во се ви покажав дека така треба да се трудите и да им помагате на немокните и да си спомнувате на зборовите на Господа Исуса, како самиот што рече: «Поблажено е да се дава, отколку да се прима». Кога го рече тоа, клекна на колена и се помоли со сите нив. Тогаш сите заплакаа гласно и паднаа во преградка на Павла и го целиваа. Нажалени најмногу од зборот што го рече дека веќе нема да го видат неговото лице. И го испратија до бродот. Глава 21. Кога се одделивме од нив и отпловивме право, дојдовме во Кос, а на идниот ден во Родос и оттаму во Патара. И кога најдовме кораб што заминуваше за Феникија, влеговме во него и отпловивме. А кога ни се покажа Кипар, го оставивме одлево и отпловивме кон Сирија. И слеговме во Тир, зашто таму коработ требаше да се растовари. И кога ги најдовме учениците, останавме таму 7 дена. Тие вдахновени од Духот му зборуваа на Павла да не оди горе во Ерусалим. И кога ги поминавме тие дни, отидовме оттаму и тргнавме натаму. А тие сите не испратија со жените и децата, надвор од градот, а на брегот клекнавме и се помоливме. И кога се простивме едни со други, ние влеговме во бродот, а тие се вратија во своите домови. Завршувајќи го пловењето, од Тир стигнавме во Птолемаида, каде ги поздравивме браќата и останавме при нив 1 ден. А на идниот ден отпатувавме и дојдовме во Кесарија и влеговме во куќата на евангелистот Филип, кој беше еден од 7-мината, и останавме при него. Тој имаше 4 ќерки-девици, кои пророкуваа. Бидејќи престојувавме таму многу дни, еден пророк по име Агав дојде од Јудеја. И кога дојде при нас, го зеде Павловиот појас, си ги врза рацете и нозете и рече: «Светиот Дух го вели ова: човекот чиј е овој појас, јудејците во Ерусалим, така ќе го врзат и ќе го предадат во рацете на народите». Кога го чувме тоа, и ние и тамошните жители го молевме да не оди горе во Ерусалим. Тогаш Павле одговори: «Што правите, зошто плачете и ми го кинете срцето? Јас сум готов не само да бидам врзан, туку и да умрам во Ерусалим за името на Господа Исуса». И бидејќи не можевме да наговориме, ние молкнавме и рековме: «Нека биде Господовата волја». По тие денови се приготвивме и отидовме горе во Ерусалим. Со нас тргнаа и некои ученици од Кесарија и не одведоа при некој Мнасон, кипарец, дамнешен ученик, за да бидеме негови гости.
Кога стигнавме во Ерусалим, браќата не примија радосно. На идниот ден Павле отиде со нас при Јакова, а сите старешини беа присутни. И откако ги поздрави, им раскажа едно по едно се што Бог преку неговата служба направи меѓу народите. А кога го чуја тоа, го прославија Бога и му рекоа: «Гледаш, брате, колку илјади верни има меѓу јудејците, и сите ревнуваат за законот, а за тебе се известени дека сите јудејци кои се меѓу народите ги учиш да отстапат од Мојсеја, велејки им да не ги образуваат своите деца, ниту да ги држат обичаите. И така, што сега? Без друго ќе чујат дека си дошол. Затоа направи како што ќе ти кажеме. Меѓу нас има 4 мажи кои се заветувале. Земи ги и очисти се со нив и плати за нив да си ги истрижат главите. Така сите ќе научат дека нема ништо од она што чуле за тебе и дека и самиот го исполнуваш законот. А за народите кои ја примиле верата, одлучивме и им пишавме да се воздржуваат од жртвувано на идоли, и од крв, и од удавено, и од блудство. Тогаш Павле ги зеде со себе тие мажи, и на идниот ден, откако се очисти со нив, заедно влезе во храмот и објави кога ќе свршат деновите на очистувањето, кога за секој од нив ќе биде принесена жртва. А кога 7-те денови требаше да се свршат, јудејците од Азија го забележаа во храмот, го побунија целиот народ и ги ставија рацете на него, викајки: «Израелци, помагајте! Овој е човекот кој насекаде ги учи сите против народот, против законот и против ова место. Освен тоа, ги воведе и грците во храмот, и така го онечисти ова свето место. Имено, тие го видоа порано во градот со него ефесецот Трофим и мислеа дека Павле го воведе во храмот. И целиот град се разбранува и народот се собра. Го фатија Павла и го извлекоа надвор од храмот, а веднаш ја затворија вратата. И кога сакаа да го убијат, дојде глас до заповедникот на четата, дека целиот Ерусалим е во врева. И тој веднаш зеде војници и стотници и дотрча до нив. Тие пак, кога ги видоа заповедникот и војниците, прекратија да го тепат Павла. Тогаш заповедникот му се приближи, го фати и заповеда да го врзат во двојни вериги. И распрашуваше кој е и што направил. Едни од народот викаа едно, а другите друго. Бидејќи од викотницата не можеше ништо веродостојно да научи, заповедникот заповеда да го одведат во тврдината. А кога беше на скалите, војниците требаше да го носат заради нафрлувањето на народот, зашто множество народ врвеше по него и викаше: «Погубете го!» И кога требаше да го воведат во тврдината, Павле му рече на заповедникот: «Смеам ли да ти речам нешто?» Овој пак рече: «Знаеш ли грчки, да не си ти оној египтјанин, кој пред овие денови побуни и одведе во пустината 4000 мажи разбойници?» А Павле одговори: «Јас сум јудеец од Тарс, граѓанин на познатиот град од Киликија, и те молам да ми одобриш да му проговорам на народот». И кога му дозволи, Павле застана на скалите и му мавна со рака на народот. А кога настана голема тишина, проговори на еврејски јазик и рече. Глава 22. Мажи, браќа и татковци, чујте ја мојата одбрана. Кога чуја дека им говори на еврејски јазик, се смирија уште повеќе и рече: «Јас сум јудеец, роден во Киликиски Тарс, а воспитан во овој град, при Гамалиловите нозе, научен строго според татковскиот закон, ревнувајки за Бога, како и вие сите денес. Го гонев овој пат до смрт и врзував и предавав во темница мажи и жени, како што може да посведочи за мене првосвештеникот, со сите старешини.
од нив примив и писма за браќата во Дамаск, каде одев за да ги дотерам врзани во Ерусалим и оние, кои беа таму, за да бидат казнети. Кога одев и наближив до Дамаск, одеднаш околу пладне, ме осветли голема светлина од небото. И паднав на земјата и чув глас како ми зборува: «Савле, Савле, зошто ме гониш?» А јас одговорив: «Кој си ти, Господине?» И ми рече: «Јас сум Исус Назареецот, кого ти го гониш». А оние кои беа со мене ја видоа светлината, но не го чуја гласот кој ми зборуваше. Тогаш реков: «Што да правам, Господи?» А Господ ми рече: «Стани и оди во Дамаск, и таму ќе ти се каже се што ти е определено да правиш». И бидејќи не можев да гледам од блескотот на светлината, моите другари ме поведоа за рака и така дојдовме во Дамаск. А некој Анани, благочестив маж според законот, за кого сведочеа добро сите тамошни јудејци, дојде при мене, ми се доближи и рече: «Брате Савле, прогледај!» И јас во истиот миг погледнав во него. А тој рече: «Бог на нашите татковци однапред те определил да ја познаеш неговата волја и да го видиш праведникот и да го чуеш гласот од неговата уста, зашто ќе му бидеш сведок пред сите луѓе за она што си видел и чул. И што се двоумиш сега? Стани, крсти се и изми се од своите гревови, повикувајќи го името на Господа». Кога пак се вратив во Ерусалим и се молев во храмот, се занесов и го видов како ми вели: «Побрзај и излези бргу од Ерусалим, зашто нема да го примат твоето сведоштво за мене». А јас реков: «Господи, тие знаат дека јас ги затворав и ги биев по синагогите оние кои веруваа во тебе. И кога се пролеваше крвта на твојот сведок Стефан, и јас стоев таму, одобрував и ги чував облеките на оние кои го убиваа. И ми рече: „Оди, зашто ќе те испратам далеку меѓу народите“. Го слушаа до тој збор, а тогаш извикаа со силен глас: „Премавни го од земјата таквиот, зашто не треба да живее“. Додека тие викаа така, ги мафтаа своите облеки и фрлаа прав во воздухот. Заповедникот нареди да го одведат во тврдината, велејки да го испитаат со биење, за да узнае зошто викаат така против него. А кога го обкружија и врзаа со ремени, Павле му рече на стотникот кој стоеше таму: „Зар смеете да бичувате римски граѓанин, и тоа не осуден?“ Кога стотникот го чу тоа, отиде и го извести заповедникот, велејки: „Што сакаш да правиш? Човеков е римски граѓанин“. Тогаш заповедникот дојде при него и му рече: „Кажи ми, римски граѓанец ли си ти?“ А тој рече: „Да“. Заповедникот одговори: „Јас го добив тоа граѓанство за многу сребреници“. А Павле рече: „А јас се родив со него“. И веднаш одстапија од него оние кои сакаа да го испитуваат, а заповедникот се уплаши кога узна дека тој е римски граѓанец, зашто го беше врзал. Утре ден, сакајки да знае точно зошто јудејците го обвинуваат, го ослободи и заповеда да се соберат главните свештеници и целиот Синедрион, и го доведе долу Павла и го постави пред нив. Глава 23. А Павле погледна кон Синедрионот и рече: „Мажи, браќа, јас живеев со наполно чиста совест пред Бога до овој ден“. Тогаш првосвештеникот Анани им нареди на оние кои стоеа до него да го удрат по устата. Тогаш Павле му рече: „Бог ќе те удри тебе, варосан дзиду. И ти седиш за да ми судиш според законот, а заповедаш да ме бијат против законот“. А оние кои стоеа наоколу рекоа: „Божиот првосвештеник ли го хулиш?“ И Павле рече: „Не знаев, браќа, дека е првосвештеник, зашто е напишано: „Не зборувај лошо за началникот на својот народ“.
бидејќи Павле знаеше дека едниот дел се садукеи, а другиот фарисеи, извика во Синедрионот: «Мажи браќа, јас сум фарисеј, син фарисеев, ме судат заради надежта во воскресението на мртвите». И кога го рече тоа, настана расправа меѓу фарисеите и садукеите. И собирот се раздели, зашто садукеите велат дека нема воскресение, ни ангели, ни дух, а фарисеите ги признаваат и двете. Така настана голема врева. И некои книжевници од фарисејската странка станаа и се препираа велејки: «Не наоѓаме никакво зло во овој човек. Иако му зборувал дух или ангел, тогаш да не му се противиме на Бога». И бидејќи расправата стана голема, заповедникот се исплаши да не го раскинат Павла и заповеда на војската да слезе и да го грабне од нивната средина и да го одведат во тврдината. Идната ноќ Господ застана пред него и му рече: «Не бој се, Павле, секако како што сведочеше за мене во Ерусалим, така треба да сведочиш и во Рим». И кога се раздени, јудејците се собраа и се заколнаа дека не ќе јадат ниту ќе пијат додека не го убијат Павла. Беа повеќе од 40 кои ја дадоа таа заклетва. Тие дојдоа при првосвештениците и старешините и им рекоа: «Се заколнавме со заклетва дека нема да вкусиме ништо додека не го убиеме Павла. Затоа вие сега, заедно со Синедрионот, поднесете му барање на заповедникот да го доведе долу при вас, како да сакате поточно да го испитате неговото дело, а ние сме готови да го убиеме пред да се приближи». Но синот на Павловата сестра чу за заседата, дојде и влезе во тврдината и му јави на Павла. А Павле повика еден од стотниците и рече: «Одведи го момчево при заповедникот, зашто има да му соопшти нешто». Стотникот го зеде и го одведе при заповедникот и рече: «Затвореникот Павле ме повика и ме замоли да го доведам при тебе ова момче, зашто има да ти каже нешто». Тогаш заповедникот го зеде за рака и се повлече со него насамо и го праша: «Што има да ми соопштиш?» А тој рече: «Јудејците се договорија да те замолат да го одведеш утре Павла долу во Синедрионот, како да сакаат поточно да се распрашаат за него. Но немој да ги послушаш, зашто го дебнат повеќе од 40 нивни луѓе, кои се заколнаа да не јадат ниту да пијат додека не го убијат. И сега се подготвени, само го чекаат твоето ветување». Тогаш заповедникот го пушти момчето и му нареди: «Не кажувај никому дека ми го јави ова». И повика двајца од стотниците и рече: «Пригответе 200 војници, 70 конјаници и 200 стрелци, за да тргнат за Кесарија во третиот час на ноќта. Пригответе и добиток, за да го качат Павла и да го одведат безбедно до управителот Феликс». И напиша писмо со следнава содржина: «Клаудиј Лисиј, до угледниот управител Феликс, поздрав. Овој маж го фатија јудејците и сакаа да го убијат. Јас дојдов со војската и го извлеков, кога научив дека е римјанин. Сакајки да ја научам причината за која го обвинуваат, го доведов долу во нивниот Синедрион. И најдов дека го обвинуваат заради спорни прашања на нивниот закон, но дека нема никаква вина која заслужува смрт или окови. А кога ми известија дека се подготвува напад против овој човек, веднаш го испратив при тебе и обвинителите ги упатив да кажат пред тебе што имаат против него. Биди здрав». Тогаш војниците го зедоа Павла според дадената им заповед и го одведоа ноќе во Антипатрида, а утреден ги оставија конјаниците да одат со него, а тие се вратија во тврдината. А кога влегоа во Кесарија, му го врачија писмото на управителот и му го представија и Павла. А кога го прочита писмото, го праша: «Од која област е?»
и научи дека е од Киликија, му рече, ќе те ислушам кога ќе дојдат и твоите обвинители, и заповеда да го чуваат во иродовата преторија. Глава 24. А по пет дена, првосвештеникот Ананији слезе со неколку старешини и со некој си говорник Тертил, и истапија пред управителот против Павла. И кога го повикаа, Тертил почне да го обвинува, велејки: «Голем мир уживаме благодарејки тебе и со твојата грижливост многу нешта се поправија во народов. Тоа, ние, честити Феликсе, со секаква благодарност го признаваме на секој начин и на секое место. Но, за да не те задржувам повеќе, те молам да не ислушаш накратко со твојата благост. Еве, најдовме дека овој човек е зараза, дека предизвикува препирки меѓу сите јудејци по целиот свет и дека е водач на Назарејската секта и се обиде да го оскверни и храмот, и ние го фативме и сакавме да му судиме според нашиот закон. Но дојде заповедникот Лисиј со голема сила и го грабна од нашите раце и заповеда неговите обвинители да дојдат при тебе. Ако го испиташ самиот, ќе можеш да узнаеш од него се за што ние го обвинуваме. А јудејците потврдија дека е така. Ако го управителот му даде знак да зборува, Павле одговори: «Бидејќи знам дека многу години си му судија на народов, јас, на драго срце, ќе зборувам во своја одбрана. Ти самиот можеш да дознаеш дека нема повеќе од 12 дена од како отидов горе во Ерусалим на поклонение и не ме најдоа ни во храмот, ни во синагогите, ниту во градот да се расправам со некого или да го бунам народот. А не можат ни тебе да ти го докажат она, заради што ме обвинуваат сега. Но тебе ти признавам дека според патот, кого тие го наречуваат Ерес, така му служам на Бога, на нашите татковци, верувајки во се што е напишано во законот и пророците, и дека се надевам во Бога, како и овие сами, дека ќе има воскресение на праведните и неправедните. Затоа и самиот се трудам секогаш да имам чиста совест, и пред Бога, и пред луѓето. По многу години дојдов да му донесам милостина на својот народ, и да принесам жртви, при што ме најдоа очистен во храмот, не со народ и не со врева. И некои јудејци од Азија, кои требаа да излезат пред тебе и да ме обвинат, ако имаа нешто против мене. Или овие сами нека кажат каква неправда најдоа на мене, кога стоев пред Синедрионот. Освен ако се работи за овој еден збор, што го реков гласно, стоејки меѓу нив, заради воскресението на мртвите, ме судите денес. Тогаш Феликс, кој доста добро го познаваше тој пат, го одложи нивното дело, велејки: «Кога ќе дојде илјадникот Лисиј, ќе го решам вашето дело». А настотникот му заповеда да го чуваат, но да му даваат известна слобода и да не му бранат никому од неговите да му служат. А по неколку денови дојде Феликс со својата жена, Друзила, која беше јудејка, го повика Павла и ги слушаше неговите зборови за верата во Исуса Христа. Ако го зборуваше за праведноста, за воздржувањето и за идниот суд, Феликс се уплаши и одговори: «Сега оди си, и кога ќе најдам време, пак ќе те повикам». Меѓутоа се надеваше дека Павле ќе му даде сребреници, затоа почесто го повикуваше и разговараше со него. А кога се наполнија 2 години, Порци и Фест го наследи Феликса. Сакајки да им угоди на јудејците, Феликс го остави Павла во окови. Глава 25. А кога Фест ја зеде власта над покраината, по 3 дни од Кесарија отиде горе во Ерусалим, каде свештеничките главатари и јудејските првенци истапија пред него против Павла и го молеа, барајки услуга против него за да го спроведе во Ерусалим, поставувајки заседа за да го убијат на пат. Но Фест
Во одговор рече дека Павле се пази во Кесарија, каде и тој самиот скоро ќе отиде. Затоа, рече тој, влијателните меѓу вас нека слезат со мене, и ако е виновен во нешто тој човек, нека го обвинат. Откако слезе во Кесарија, се задржа меѓу нив 8 или 10 дена, и веќе утре ден седна во судот и заповеда да го доведат Павла. А кога тој дојде, го обкружија јудејците кои дојдоа од Ерусалим и изнесоа против него многу тешки обвиненија, кои не можеа да ги докажат. А Павле во својата одбрана велеше: «Со ништо не се огрешив, ни против јудејскиот закон, ни против храмот, ни против кесарот». Но Фест, сакајки да им угоди на јудејците, му одговори на Павла и рече: «Сакаш ли да отидеш горе, во Ерусалим, и да ти се суди таму за ова, пред мене?» А Павле рече: «Стојам пред Кесаревиот суд, каде треба да бидам суден. На јудејците не им сторив никаква неправда, што и ти знаеш многу добро. Ако сум пак виновен, или ако направив нешто што заслужува смрт, не бегам од смртта. Но ако нема ништо од она за што овие ме обвинуваат, никој не може да ме предаде на нив, за да им угоди. Се повикувам на кесарот». Тогаш Фест поразговара со својот совет и одговори: «Се повика на кесарот, при кесарот ќе одиш». Кога поминаа неколку денови, царот Агрипа и Верникија дојдоа во Кесарија, за да го поздрават Феста. И бидејќи таму се задржаа повеќе денови, Фест го изнесе пред царот Павловото дело. Феликс остави еден човек во окови, против кого, кога бев во Ерусалим, истапија свештеничките главатари и јудејските старешини, и бараа да го осудам. Јас им одговорив дека римјаните немаат обичај да предадат некого пред обвинетиот да се соочи со своите обвинители и да добие прилика да се брани од обвинението. И така, кога тие дојдоа тука заедно, јас на другиот ден, без никакво одлагање, седнав на судиската столица и заповедав да го доведат човекот. Но обвинителите, кои стоеа околу него, не го обвинија ниту за едно злодело, за кое предполагав, туку имаа против него некои препирки за нивната вера и за некој Исус кој умрел, а за кого Павле тврдеше дека е жив. А јас, не знаејќи што да правам во расправата за такви нешта, го прашав дали сака да оди во Ерусалим, за да му се суди таму за тоа. Но, бидејќи Павле се повика на Августа, за да биде запазен до неговата одлука, заповедав да го чуваат додека не го испратам при кесарот. Тогаш Агрипа му рече на Феста: «И јас би сакал да го ислушам тој човек». И тој рече: «Утре ќе го чуеш». И така, утредента, кога Агрипа и Верникија дојдоа со голем блесок и влегоа во судницата, заедно со илјадниците и со најугледните луѓе во градот, по Фестовата заповед го доведоа Павла. И тогаш Фест рече: «Царе Агрипа, и сите вие мажи, кои сте тука, гледајте го овој, заради кого целото множество јудејци навалија врз мене, во Ерусалим и тука, викајки дека не треба повеќе да живее. Но јас најдов дека не направил ништо што заслужува смрт. И бидејќи тој самиот се повика на Августа, решив да го испратам. За него немам ништо веродостојно да му напишам на господарот. Затоа го изведов пред вас, царе Агрипа, за да имам што да напишам по испитувањето, зашто ми се чини неразумно да биде испратен окован човек, а да не бидат соопштени обвиненијата против него». Глава 26. Тогаш Агрипа му рече на Павла: «Ти се дозволува да зборуваш за себе». И така Павле ја пружи раката и почна да зборува во своја одбрана: «Царе Агрипа, се чувствувам среќен што можам да се бранам денес пред тебе од се што ме обвинуваат јудејците. Толку повеќе што ти ги познаваш добро јудејските обичаи и нивните препирки.
Затоа те молам да ме ислушаш со трпение. Каков беше мојот живот од младини, што го поминав најпрвин меѓу својот народ во Јерусалим. Тоа го знаат сите јудејци, зашто ме познаваат од почетокот, ако сакаат да посведочат, дека живеев како фарисеј, според најстрогата следба на нашата религија. И сега стојам пред судот заради надежта во ветувањето, што Бог им го даде на нашите татковци, а за кое нашите 12 племиња се надеваат дека ќе го постигнат, служејки постојано ноќе и дење. Заради таа надеж, царе, јудејците ме обвинуваат. Зошто при вас се смета за неверојатно дека Бог воскреснува мртви? И јас мислев дека треба да вршам многу нешта против името на Исуса, Назареецот, што и го правев во Јерусалим. Откако добив овластување од првосвештениците, затворив мнозина од светите во темница, а кога ги убиваа, давав глас за тоа. И многупати ги мачев во сите синагоги и ги принудував да хулат, и прекумерно, разјарен против нив, ги гонев и по туѓите градови. Кога за тоа патував во Дамаск со власт и налог од првосвештениците, насред бел ден, на патот, царе, видов светлина од небото, посилна од сончевиот блесок, која не осветли мене и оние кои патуваа со мене. И кога сите паднавме на земја, чув глас, кој ми зборуваше на еврејски јазик. Савле, Савле, зошто ме гониш? Тешко ти е да се риташ против остенот. А јас реков, кој си ти, Господине? Господ рече, јас сум Исус, кого ти го гониш, но стани и застани на своите нозе. Зашто затоа ти се јавив? За да те назначам за служител и за сведок, како за ова што го виде, така и за она во кое ќе ти се објавам, избавувајки те од луѓево и од народите, при кои те праќам сега, за да им ги отвориш очите и да се обрнат од темнината кон светлината, од сатанската власт кон Бога, и преку верата во мене да примат опростување на гревовите и наследство меѓу осветените. Затоа, царе Агрипа, не му бев непокорен на небесното видение, туку им објавив прво во Дамаск, потоа во Јерусалим и по целата јудејска земја, а и на народите дека треба да се покајат и да се обрнат кон Бога, вршејки дела достојни за покајание. Затоа јудејците ме фатија во храмот и се обидоа да ме убијат. Но со помошта што ја добив од Бога, стојам до денешниот ден и им сведочам на малото и на големото, не зборувајки ништо друго освен она што пророците и Мојсеј рекоа дека ќе се збидне, дека Христос ќе пострада и дека како прв воскреснат од мртвите ќе им навести светлина и на народот и на народите. Ако го изнесе тоа во своја одбрана, Фест му рече со силен глас: «Безумствуваш, Павле! Твоите многубројни писма те довеле до лудило!» А Павле рече: «Не сум луд, честит Фесте, туку зборувам вистина и со здрав разум, зашто и царот, кому му зборувам слободно, знае за тоа. Имено, не верувам дека му е непознато нешто од ова, зашто ова не се збидна во некој агол. Им веруваш ли, царе Агрипа, на пророците? Знам дека им веруваш.» А Агрипа му рече на Павла: «Со малку ли сакаш да ме убедиш да станам христијанин?» А Павле рече: «Би го молел Бога со малку или со многу, не само ти, туку и сите кои ме слушаат денес, да станете такви каков што сум јас, освен овие окови.» Тогаш стана царот и управителот, верникија и сите кои седеа со нив, и се повлекоа, и зборуваа меѓу себе велејки: «Овој човек не направил ништо што заслужува смрт или окови.» А Агрипа му рече на Феста: «Овој човек можеше да биде ослободен, ако не се повикал на Кесарот.»
глава 27. А кога беше решено да отпловиме за Италија, му ги предадоа Павла и некои други затвореници на еден стотник од августовата чета по име Јулије. Влеговме во еден адрамиски брод кој ќе пловеше во азиски приморски места и испловивме. Со нас беше Аристарх, македонец од Солун. На другиот ден пристигнавме во Сидон и Јулије, кој постапуваше човеколюбиво со Павла, му дозволи да отиде при своите пријатели за да се погрижат за него. А кога тргнавме оттаму, пловевме во завет под Кипар, зашто ветровите беа спротивни. Откако го препловивме морето покрај Киликија и Памфилија, стигнавме во Ликиска Мира. Таму стотникот најде еден Александриски брод што пловеше за Италија и не префрли во него. Повеќе денови пловевме бавно и одвај стигнавме спроти Книд. Бидејќи ветрот ни пречеше да допловиме таму, пловевме покрај Салмона во завет на Крит. Пловејќи со мака покрај брегот, стигнавме до едно место наречено Добри пристаништа, близу кое беше градот Ласеа. Но кога помина многу време, а пловењето веќе беше опасно, зашто и постот веќе беше минал, Павле ги советуваше, велејќи им: «Мажи, гледам дека пловењето ќе биде со мака и со голема загуба, не само за товарот и бродот, туку и за нашите души». Но стотникот повеќе им веруваше на кормиларот и на собственикот на бродот, отколку на Павловите зборови. Бидејќи пристаништето не беше згодно за зимување, повеќето одлучија да се отплови оттаму, за да стигнат, ако некако би било возможно, до критското пристаниште Финик, што гледа кон југозапад и северозапад, и да презимуваат таму. А кога дувна јужниот ветер, помислија дека можат да ја остварат својата намера, ја дигнаа котвата и запловија сосем покрај Крит. Но скоро после тоа задува од Крит бурен ветер, наречен североисточник, и кога го зафати коработ, кој не можеше да му се противставува на ветерот, му се предадовме и така не носеше. И кога поминувавме на завет на едно островче, кое се вика Клавда, одвај можевме да го фатиме чунот. И кога го подигнаа на коработ, ги употребија помошните средства и го изврзаа коработ. Но боејки се да не удрат во Сирт, ги спуштија платната и така беа носени натаму. Бидејќи не зафати жестока бура, на другиот ден почнаа да го исфрлаат товарот, а на третиот ден со своји раце ја исфрлија опремата од коработ. Бидејќи повеќе денови не се покажаа ни сонцето, ни звездите, а силната бура не попушташе, најпосле исчезна секоја надеж дека ќе се спасиме. А после долго нејадење, Павле застана меѓу нив и рече: «Мажи, требаше да ме послушате и да не тргнуваме од Крит, и ќе бевме поштедени од оваа неволја и штета. И сега ве опоменувам да бидете бодри, зашто ниједна душа од вас нема да се изгуби, освен коработ. Зашто ангелот Бога, кому му припаѓам и кому му служам, застана до мене ноќеска и рече: „Не бој се, Павле, ти треба да дојдеш пред кесарот, и еве, Бог ти ги подарува сите кои пловат со тебе. Затоа, мажи, бидете смели, зашто му верувам на Бога дека ќе биде така како што ми е ветено. Но ние треба да бидеме исфрлени на некој остров.“ А кога настапи 14-тата ноќ, откако бевме терани таму ваму по Адрија, околу полноќ, бродарите почувствуваа дека се приближуваме до некоја земја. Го фрлија висакот за мерење на длабочина и најдоа 20 фати длабочина. Малку потаму го фрлија пак и најдоа 15 фати. Боејки се да не удриме во гребените, спуштија 4 котви од задниот дел на бродот и чекаа да се раздени. А кога бродарите сакаа да побегнат од бродот и го спуштија чунот во морето, под изговор дека сакаат да ги спуштат котвите од предниот дел на бродот,
Павле им рече на стотникот и на војниците: «Ако овие не останат на бродот, вие не можете да се спасите». Тогаш војниците ги пресекоа јажињата на чунот и го оставија да падне. А пред разденување, Павле ги молеше сите да јадат и рече: «Денес е 14-тиот ден. Како чекате и поминувате без јадење, не вкусувајки ништо, затоа ве молам да јадете, зашто тоа е за вашето избавување. На ниеден од вас нема да му пропадне ни влакно од главата». И кога го рече тоа, зеде леб и му благодари на Бога пред сите, го раскрши и почна да јаде. И сите се ободрија, па и самите јадеа, а во бродот не имаше вкупно 276 души. Кога се наситија, го леснија бродот и сфрлајки ја пченицата во морето. А кога се раздени, не ја препознаа земјата, но забележаа еден залив со достапен брег и одлучија таму да го натераат бродот, ако биде возможно. Ги одврзаа котвите и ги спуштија во морето, ги разлабавија и јажињата на кормилата и го кренаа предното едро спроти ветерот и пловеа кон брегот. А кога удрија во гребен, кому му е морето од двете страни, го истераа бродот во плитко, така што предниот дел наседна и остана неподвижен, а задниот дел се кршеше од силата на брановите. Војниците пак наумија да ги убијат затворениците, за да не исплива некој и да побегне. Но стотникот, сакајки да го спаси Павла, ја спречи нивната намера и заповеда најнапред да скокнат оние кои знаат да пливаат и да излезат на земјата, а другите едни на даски, а други на какви и да било предмети од бродот. И така стана, сите се спасија на копното. Глава 28. И кога се спасивме, дознавме дека островот се вика Малта, а домородците ни укажаа необично човеколюбие, запалија оган и не примија сите, заради дождот што паѓаше и заради студот. А кога Павле собра многу гранки и ги стави на огнот, излезе змија, натерана од горештината, и му се фати за раката. Домородците, кога видоа дека животното му виси на раката, си велеа еден на друг: «Овој човек секако е убиец, кој се спасил од морето, но и правдата не го остава да живее». Но тој ја истресе змијата во огнот и не му стана ништо лошо. А тие чекаа дека ќе отече или од ненадеж да падне мртов. Откако чекаа долго, видоа дека не му се случи никакво зло, го сменија своето мнение и рекоа дека е Бог. А околу тоа место се наоѓаше имотот на поглаварот на островот по име Поплий, кој не прими и не нагости љубезно три дена, и се случи Поплиевиот татко да лежи болен од треска и болки во желудникот. Павле влезе при него, се помоли, ги положи рацете на него и се исцели. По тој настан и други болни од островото доаѓаа и се исцелуваа. Тие ни искажаа и многу почести, а при заминувањето не снабдија со се што ни беше потребно. По три месеци отпловивме со еден александриски брод, што беше презимувал на островот и ги имаше диоскурите како знак. И кога стигнавме во Сиракуза и останавме таму три дни, а оттаму пловејки заобиколивме и стигнавме во Ригија. И кога по еден ден дувна јужниот ветер, дојдовме на идниот ден во Потиоли, каде најдовме браќа кои не замолија да останеме при нив 7 дена. И така тргнавме за Рим, откако браќата чуја за нас, ни излегоа во пресред до Апиевата ширина и до трите крчми. Кога Павле ги виде, му благодари на Бога и се охрабри. Штом влеговме во Рим, на Павла му беше дозволено да живее одделно, заедно со војникот кој го чуваше. А по три дни, Павле ги повика јудејските првенци и кога се собраа, им рече: «Мажи браќа, иако не направив ништо против својот народ, ни против татковските обичаи,
мене сепак во Ерусалим ме предадоа окован во рацете на римјаните, кои кога ме испитаа, сакаа да ме пуштат, зашто во мене немаше никаква вина, што би заслужувала смрт, но бидејќи јудејците му се спротивија на тоа, бев принуден да се повикам на кесарот, но не дека имав нешто за да го обвинам својот народ. Ете, затоа ве замолив да дојдете, да ве видам и да ви позборувам, зашто заради Израелевата надеж сум окован во овие вериги. А тие му рекоа, ние не примивме никакво писмо за тебе од Јудеа, ниту ни дојде некој од браќата да не извести или да рече нешто лошо за тебе. Но сакаме да чуеме од тебе што мислиш, зашто ни е познато дека насекаде зборуваат против оваа ерес. И така му определија еден ден и дојдоа при него мнозина од нив во станот. И од утро до вечер тој им излагаше за Божјото царство со докази и ги уверуваше за Исуса и од Мојсеевиот закон и од пророците. И едни поверуваа во тоа што зборуваше, а другите не веруваа. Бидејќи беа несложни меѓу себе, почнаа да се разотидуваат, откако Павле им рече уште еден збор. Добро им кажа Светиот Дух на вашите татковци преку пророкот Исаја, велејки, оди при овој народ и кажи му, ке слушате и не ке разбирате, ке гледате и нема да видите, зашто закораве срцето на овој народ и со ушите тешко слушаат, а своите очи ги затворија, за да не гледаат со очите и да не слушаат со ушите, и да не разбираат со срцето, и да не се обретат и да не ги исцелам. Затоа, да знаете дека ова Божјо спасение им е испратено на народите и тие ќе го чујат. Кога го рече тоа, јудејците си отидоа, препирајки се многу меѓу себе, а тој остана цели две години во својот стан под наем и ги примаше сите кои му доаѓаа, и проповедајки го Божјото царство и учејки за Господа Исуса Христа, наполно слободно и без пречка.